Добро утро, добар ден, драги гледачи. Зависи за кој како, кој станал во 5, во 6, веќе може му е добар ден, а кој станал малку подоцни или во овој момент и се буди со нашата програма, му е може би добро утро и се надам и на здравје кафе. И на здравје кафе, Јелена. Да, токму така, јас денот него започнувам без кафе. Поздрав до сите оние кои што во моментот си го пијат своето кафе. Милена, кај да, кај е твоето кафе? Моето кафе е во соблекувалната, само што ќе завршиме, да ми направи Јелена многу убаво и вкусно кафе. Штом завршиме, одам да си го испијам. А, Жешко, немој така пред камера, Жешко. Што беше ова? Ова е Ване кај нас овде во студиото. Ово што ми го даде, предпоставам дека е некоја врела вода, ќе се направи чај, затоа што Ване не пие кафе, пие чај. Но, сепак, ќе се дружите со Ване и малку подоцна, тоа е за многу кратко. Јас и Милена само да најавиме на накратко што ќе се случува денеска во нашата емисија, ќе има премногу гости. Почнувајќи во мојот најдобар рецепт, кој што нели секој четврток го гледате од овде, од нашето студио, ќе имаме и многу музика. Готвење не знам дали ќе има, евентуално Ване ако е расположен нешто па да ви изготви нешто на бразински, но тоа ќе го видите за малку подоцна, нормално содржините во визита, полацат и јасно и гласно се рубриките кои што и како денеска ќе бидат доста интересни. Да, ќе има што да видите на вистина, се надеваме дека ќе го задржиме вашето внимание, а со тоа што ќе има многу музика и многу убави гости, сум сигурна дека ќе биде така. Започнуваме со првото нешто во нашето денешно издание, тоа е мојот најдобар рецепт. За многу кратко, веднаш по джинглот, ќе се видите и со Ване. Некој пие кафе, некој пие чај, важно сите сме на иста фреквенција и денеска, Канал 5 телевизија, четврточно издание на Ние и Вие и на мојот најдобар рецепт. И денеска поделени во два дела, во првиот дел ќе имаме гости, за да денот го стартуваме со музика, а во вториот дел акцент даваме на рецептите кои што оваа недела ги погледнавте во мојот најдобар рецепт, односно во трите изминати изданија. Ќе ги коментираме рецептите со вас и нормално освен коментарите за рецептите, ќе доделуваме и подароци од пријателот на мојот најдобар рецепт. Тоа се фино производите кои што продолжуваат и во оваа петта сезона од нашето дружење да бидат наша заедничка причина за насмевка. Драги мои, добре дојдовте. Пред да ги представам и гостите со кои што ќе го стартуваме денот со убава македонска народна песна, јас би сакал да го погледнеме резимето од рецептите и од нашите домакинки кои што оваа недела готвеа во нашата емисија. Одиме со рецепт број 1, бабароска, Евенија бабароска, втор пат ја гледаме сезонава. Чинам дека овој пат ни правеше вурки, еден убав традиционален рецепт кој што ни каже дека исто така го има научено од незината мајка. Доколку го пропуштивте овој рецепт, од понеделник го имате на нашиот портал www.kanal5.com.mk во категоријата рецепти. И во двете преостанати емисии од оваа недела, освен со бабароска, со која што се дружевме во понеделникот, се дружевме и со господјата Драгица во Скопски Карпош 4. Ова е емисијата од вторникот, направивме сладко нешто. Господја Драгица ни подготви, да, ова е рецептот со бајадерата. И многу наскоро ќе го видиме и нејзиниот трет рецепт кој што го подготви во вчерашната емисија, односно ден среда. Овој пат наместо благо готвевме повторно нешто солено, а третиот рецепт оваа недела во мојот најдобар рецепт на господја Драгица беше пилешко на кинески начин. Го направивме со убав зеленчук, со убави состојки, беше вкусно за јадење, барем колегите тоа го прокоментираа што го проба овој рецепт и се разбира убаво и за око. Подсетувам, доколку испуштевте било кој од овие три рецепти, тогаш ќе ги погледнете на и прочитате на нашиот веб портал kanal5.com.mk. А денеска кажавме дека мојот најдобар рецепт и воопшто целиот програмски појас наречен Ние Вие ќе го започнеме со музика. На гости ги имам битолчаните Динамика, млади момци кои што постојат и година и пол како ваква формација, како музичка група и веќе ја имаат и својата прва авторска песна која што е дело на Златко Миладиновски и на Дамјан Стојановски, така? Ако не се лажам. Проверен
тандем музичари кои што се веќе докажани и покажани, верувам момци ќе слушнеме малку подоцна и квалитетна нова македонска народна песна. Да. Прво добре ни дојдовте. Добре ве најдовме. Александар, ти си вокалот на групата, така? Да, јас затова те места тебе да зборуваш со микрофон. Така некако. Александар и Никита, вие ќе ни бидете гласноговорниците на групата. Александар, се извинувам, сега ќе те оставам еве да ги поздравиш нашите гледачи и да ги представиш останатите тројца момци. Поздрав до сите гледачи. А јас сум Александар, вокалот на група Динамика. Тука е Никита, хармоникашот. Тапанарот Владко, Димитар бас клавиатури и Мартин Јанковски кларинет, саксофон, дувачки инструменти. Супер. Денеска сте тука да ја промовираме вашата нова песна и прва воедно, откако постоите да. Како ваков музички состав, лична Илина. Да, нашата прва песна. Кога зборувавме пред емисијата, во неформалниот разговор ми кажавте дека е народна песна со љубовна тематика. Да, да. Како дојде да соработувате со Златко и со Дамјан? Освен што се братучеди, веќе се докажани музичари. Златко ни беше минатиот четврток баш и во студиото наш гостин. Како дојде да соработувате со нив? Па, се познаваме, имаме добра соработка. Mm-hmm. И мислевме дека ќе направат нешто кога што треба и така испадна. Песната е одлична. Пред колку време вака горе-долу веќе и официјално ја промовиравте песната? Ова ви е прва промоција на национална телевизија, така? Да, песната се уште ја немаме објавено никаде. А, никаде ова ќе биде ексклузивно. Да, песната е нова. Супер. Убаво е вака млади момци кои што си имаат своја група да третираат и промовираат авторска музика. Се надевам тука нема да застанете. Ве прашав дали размислувате за видео, да се сними понатака видео за да допрете до поголем делот од гледачите. Да, зошто да не. Какви се плановите? Нормално да ќе снимиме. Mm-hmm. Сега работиме и на нов проект со преработки, со кавери. Mm-hmm. Па, нека е на пролет, планираме да снимиме и спот. За оваа песна? Да, да, за оваа. Најверојатно како ќе се заврши проектот со каверите? Да, каверите треба да се пред нова година негде готови. Mm-hmm. Па, напролет и времето ќе биде по-добро и ти има појче што да се види. Супер, но добро, но кога зборуваме за авторска музика, сигурно и на вас како група поголем предизвик вие создавањето на авторски песни, на ваши песни кои што ќе остават печат во новата современа македонска народна музика. Никита, ќе ми каже нешто или го фати трема од како почнавме со емисија? Не. Па, секако се трудиме за наши песни. Аха. Секако тоа станува. Сигурно и ќе продолжите да соработувате со Златко, со Дамјан, доколку не само вие, доколку и публиката позитивно реагира. Сигурен сум дека тоа ќе биде така на оваа прва ваша песна. Да, секако нив ги одбравме, пошто песната е и во кичевски стил. Mm-hmm. Така и сакавме да биде. Зошто кичевски стил? Што значи тоа? Од љубовно кон кичевски заминавме сега. Ова е новитет за мене. Песната си е љубовна, тема си е љубовна, но музиката има кичевски мелоз, mm-hmm. кој ни се допаѓа премногу. Од Западна Македонија, да. Значи. Има некој од вас потекло од Западна Македонија или сите сте битолчани? Не, битолчани. Демир Хисар, тука. Па добро. Прилеп. Пак влеча малку кон Кичево. Момци, доколку сте подготвени, јас би сакал да ја слушнеме песната, бидејќи што и да кажевме досега, мислам дека тоа ќе го направиме како една убава целина, кога ќе испромовираме лична Илина за нашите гледачи и за останатите колеги кои што ве гледаат, да им дадеме поттик да создаваат македонска авторска музика пред се народна. Дали сме подготвени, Александар? Може? Да, да, може. Одиме, драги мои, да ја промовираме песната за која што досега муабетевме, дело на Златко Миладиновски и на Дамјан Стојановски. Песна која што ја направија за младите момци, група Динамика Битола, лична Илина, една убава македонска народна песна, како што веќе кажавме со љубовна тематика и кичевски мелос, односно мелос од Западна Македонија. Уживајте. Ей, што си фарлив мене?
Супер, момци, јас ви благодарам за оваа промоција и за оваа можност на гледачите да им го промовираме вашето прво чедо и се надавам не последно, ќе ви видиме повторно, побрзо во студиото кога ќе имаме нова авторска песна. Дали пред празниците или после празниците? Да, секако дека ќе има и уште нови песни. Така, ви благодарам уште еднаш за гостувањето денеска во мојот најдобар рецепт. Убаво е кога денот го почнуваме со музика, убаво е кога денот го почнуваме со подароци. Малку подоцна во вториот дел од емисијата имаме подароци за вас, почитувани гледачи, односно нашиот пријател Фино повторно обезбедува неколку пакетчиња производи кои што ќе ги дадеме на нашите најбрзи гледачи, најсрекни гледачи со кои што ќе ги коментираме рецептите, но сето тоа после вестите во 11 часот, а сега време е за најновото издание на визита со колешката Билјана Дебарлиева и незината тема. Добар ден, почитувани гледачи. Денешната визита ја започнуваме токму во овие моменти. Веќе добро знаете дека 30 на минути упатуваме совет и одбираме нова тема, имаме нов гостин. Секогаш се во служба на здравјето да упатиме информација и совет токму до вас, доколку се соочувате конкретно со овој проблем за кој денеска ќе зборуваме. Венската тромбоза е сериозно заболување со кое се соочуваат голем број луѓе, а не и за подценување ниту стапката на смртност и компликациите кои што може да ги направи. За симптомите, ризик факторите, причините, диагностиката, третманот, лекувањето и се разбира можноста од примена на нови орални антикоагулантни лекови. Денеска во визита зборуваме со доктор Александар Манолев, специјалист интернист од поликлиниката Манолев и председател на Сдруженијето на интернисти на Македонија. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам за поканата. Да. Доктор Манолев, поводот и за ова гостување и одбележувањето на Светскиот ден на тромбозата беше на 13 октомври, иако активностите кои што ги спроведовте на иницијатива на Сдруженијето на интернисти се одржаа пред неполна една цела недела. Што е всушност пораката која што оваа година се испраќа, зошто е 13 октомври одбран и кон што беше фокусирано целно оваа година одбележувањето на денот? Па денот интернационален, значи дека се има настани во целиот свет. На одбрана 13 октомври бидејќи тој е денот кога е роден Вирхов, основоположникот на модерната тромбологија и по повод неговото раѓање е иницииран овој ден. Станува збор за иницијатива која што во себе вклучува преку 2000 сдруженија, преку 100 држави вклучени со своји активности, преку сдруженија на граѓани, сдруженија на лекари и така натака. Сдруженијето на интернисти веќе втора година поред го означува денот на тромбозата со тоа што преземаме активности кои што се во насока на подигнувањето на нивото на квалитет во Македонија за лекарите и за пациентите. Денот е повеќе наменет реално за граѓаните, да имаат поголема свесност за постојањето на состојбата и самата тромбоза и се разбира кој е начинот како да се превенира. Оваа година ние како сдружение во соработка со други 4 сдруженија направивме иницијатива да се направи повисоко ниво на свесност и во институциите, не само за состојбата и тромбозата, туку генерално како таа се третира и превенира. А тоа подразбира дека треба да се доближиме малку до светските стандарди на третмани на лекување на самата состојба, бидејќи моментално Македонија е единствената држава во Европа каде што лековите кои што не се потребни за лекување и превенирање не се на позитивна листа. И што реално представува хендикеп и за нас во третманот на самата болест, меѓутоа и за пациентите, бидејќи процентот на повторување на состојбите и нивната превенција се намалува со самото тоа што не се достапни самите лекови. Така да можам само да искажам задоволство од оваа година од сите активности, бидејќи можам да кажам слободно октомври и месец на тромбозата во Македонија, бидејќи имавме учество со наши две работилници из Македонија, имаме и трета во Нивни со таа завршуваме. По повод денот направивме многу успешна трибина, таму беа повикани институциите, беше присутен и министерот за здравство Венко Филипче, беа представниците од фондот, директорите на фондот не присутни, беше присутна Македонската агенција за лекови и директорката на агенцијата, беа присутни и други сдруженија што се инволвирани во самата проблематика, така да можам да кажам дека настанот навистина беше успешен, меѓутоа успешноста не беше само да се направи настанот, туку да се доближиме сега во насока на тоа да тие лекови бидат ставени на позитивната листа. Така, да почне и да се реализира нештото што го токму така, мислам, тоа е навистина, би рекол, можеби и мандаторно, бидејќи
за нас се нови, веќе во Европа и во светот се означуваат со други метод, се директни орални антиконвулантни лекови, поради механизм како делуваат во самиот при самата тромбоза. Така да за нас ќе бидат нови, но за жал во светот не се нови, веќе на назад повеќе од 6-7, можеби 10 години се применуваат и навистина искуствата се многу бенефитни. Еве ќе кажам еден податок што официјално на 2 година што се пролиферува како податок дека во Европа е намалена стапката на тромбоза за 30%. На не, тоа не е само допринос на самите лекови, туку генерално свесноста за болеста, да, кампањите и така натака, но нема сомнение дека 51% од таквиот бенефит е за сметка на токму оваа група на лекови кои што се нели навистина бенефитни за пациентите. Така и на тој начин со нивната примена така би било бенефити придобивка и за самите пациенти, но и комплетно за здравствениот систем, така бидејќи компликациите да, кои што така може да ги направи така тромбозата понатаму и високата стапка на инвалидитет и болничкото лекување и трошоците дополнително кои што би се правеле. На токму така ние во презентацијата што имавме нели пред институциите, токму и тоа го наведовме, тоа беше нека наша скромна фармакоекономика нели направена према официјалните бројки што ги имаме нели од државата дека би се намалиле трошковите сигурно за 30% во државата. Меѓутоа се уште парите не се императивот. Значи нас е прв императивот пациентот. Главно е здравјето на пациентот. Токму така бидејќи акцентот оваа година го ставивме на намалувањето на бројот на повторувањето на тромбозата за оние пациенти кои што имаат тромбоза нели и намалувањето на бројката на пациенти со мозочен удар. Бидејќи втората група на пациенти се пациенти кои што имаат предкубарна фибрилација, срцева аритмија која што за жал создава хиперкоагулабилна состојба и која што кај одредена група на пациенти прави мозочен удар. Суштност ние се бориме да го намалиме токму тој процент, значи на пациентите кои што би го добили ударот, те на примарна превенција и онаа група на пациенти кои што ќе добијат мозочен удар да се намали процентот на повторување на мозочниот удар. Значи аналогно на тоа и кај онаа група на пациенти кои што добиле венска тромбоза, поготово на онаа група на пациенти кои што се млади, зашто таа група на пациенти се пациенти кои што имаат така наречена најчесто непровоцирана тромбоза, а ако ќе таа група на пациенти се направи и повторна ретромбоза или повторна тромбоска состојба, тогаш ќе таа група на пациенти, поготово ако имале во фамилијата заболена тромбоза или имаат генетски позитивни лабораториски тестови со висока сигнификантност, со висок процент дека ќе се повтори таа тромбоза, тогаш тоа се кандидати за доживотна профилакса. И токму поради тоа не треба оваа генерација на лекови кои што навистина прво ќе го лизнат режимот на давање на лекот. Второ, лековите се многу повеќе потентни за сметка на постоечката група на лекови што ги даваме. Кај нас тоа е познатиот синдром или тоа е аценокумарол. За жал и самиот аценокумарол не е толку потентен како што ја да речеме варфаринот. Лек кој што е споредуван со оваа нова генерација на лекови кај нас го нема. Така да ние реално во моментот можеме да кажеме дека сме субстандарни во работата генерално, без разлика и бидејќи тргнеме овие нови генерации на лекови. Постоечката терапија во одредена смисла е субстандарна и токму една статистика од нашите колеги од трансфузиологија го покажува и тоа дека они INR скор кој што го прати синдромот по шема, кај повеќе од 50% од пациентите не е во оној расман што нам не треба, помеѓу 1 и 2. Што значи дека повеќе од 50% од пациентите се недоволно или недобро, неадекватно антикоагулирани. Така да, од случајност... Никогаш може би и до самите пациенти, бидејќи таа нели, терапија по шема, треба да се контролира и да се регулира, па дали ќе дојдат навреме за да се провери, или пак сами ќе продолжат тоа да го примат. Има ли такви случаи, или пак ќе се прекинат едноставно? Па не би можел да ја во вашата, да, пракса веројатно и немате, ама... Па не, не можам да ја префрлам топката ке пациентите. Да. Нели тоа е погрешен пристап како за мене како лекар и не можам да кажам дека грешат пациентите. Можно е да во некој процент сигурно некогаш да се случи така. Се случи, нели? Меѓутоа ние додека не воспоставиме добра методологија на работа како здравствен систем и ние како лекари да сме стручно подковани во нашата работа, не можеме да кажеме дека крив пациентот. Така. За да дојдеме до таа констатација треба да ги исполниме сите обврски што ги имаме ние, институциите, лекарите да го имаат на заведно ниво на превенција, на третман, па да кажеме дека реално пациентите, нели, се тие кои што сгрешиле, мислам дека до тоа нема да дојдеме, бидејќи на добар дел од бројките што ние ги имаме во нашата методологија се добиваат од европските регистри. Значи станува збор не за студии што ги прави да речеме еве фармацијата што многу пати се повикуваме или на тоа, туку станува збор за регистри кои што ги применуваат лековите. И таму се прати каков е фидбекот во превенцијата на појава на болеста и колкава е превенцијата кај оние пациенти кои што веќе заболеле. И навистина бројките се многу во насока на тоа дека таа генерација на лекови е потребна.
И за мене, морам да признам, со ова темпо на работа што ги имаме последните 5-6 години, станува се поочигледна таквата потреба. И многу пати кога ги правиме тие состаноци, вчера имавме состанок нели со колегите од за регионот на Скопје и пошироко, токму и тоа се разговараше, тоа е една од аргументите на колегите дека нам не се подредни лековите бидејќи реално граѓанството не може да сите да си го дозволат лекот, бидејќи навистина чини скапо. Така да има тука голем простор да се направи подобрување, нели јас се надевам дека да се само со ваква работа нели во таа насока би го подобриле тоа. Се надевам, мислам, свесни сме за тоа дека не се тоа лесни чекори, меѓутоа мораме да се доближиме до тие бројки, бидејќи реално за жал на таа трибина и колегите од неврологија ги кажаат тие податоци што тие ги има дека високи процентот на пациенти со молочен удар. Значи не е мала бројката. А исто и колегите од кардиологија, тоа е многу пати посочено дека кај нас е голема стапката на срце фудар. За жал се спушти и граница кога тоа настанува. Значи ние севкупно сега мораме да се доближиме до онаа превенција на кардиоваскуларни заболувања кој што се кај нас број еден, нели се број еден причина за таа зголемена стапка на морталитет и морбидитет. Оно што исто така битно што морам да го кажам дека венскиот тромбембулизам и таа хипер кога бидна состојба во светски рамки, не само во Македонија, престанува состојба што има најголема стапка на смртност. Значи споредени со срцевиот удар и со мозочниот, дури по некои статистики тоа ова година официјално се кажа, земено заедно во една група пациентите кои што умираат од сида, од карциномна дојка и што имаат имале смрт од сообраќајна несреќа заедно во една група имаат пониска стапка на смртност него групата на пациенти кои што речеме доживеале или венски тромбембулизам, односно белодробна тромбембулија или длабока венска тромбоза, што самото по себе кажува колку болеста има смртоносен исход нели на крајот, значи висока стапка на морбидитет. Оваа година беше ставено акценти на хоспиталните, значи болни. Значи тоа се пациентите кои што имаат престој во болнички услови. Таму има две категории на пациенти, пациенти кои што имале хирушки третман и пациентите кои што имале да речеме скршеница. И онаа група на пациенти кои што имаат пролонгирано нели престој во болница и има една статистика дека еден од 4 пациенти доживува нели венска тромбембулија. И 40-60% од совкупната бројка на тие тромбембулии фактички на таа група на пациенти. Така да. Што биле во хоспитални услови. Така да. Кардиоваскуларните заболувања, срцевиот, мозочниот удар и тромбозата, како што споменавте, на високо ниво по смртноста и по опасноста нели за животот така, да. На луѓето, а се уште тромбозата малку подценета, а може да се превенира, може да се третира и да се намали стапката и на инвалидитет кој што би бил предизвикан. Да, значи кај тромбозата во превентивна смисла го зборуваме, многу е тешко да се превенира директно појавата, бидејќи има една група на пациенти кои што добиваат непровоцирана тромбоза. И таму навистина е многу тешко да се направи, да имаме предиктивност, дури и да имаме потаток дека некој од фамилијата бил болен на тромбоза, па да направиме и генетски испитувања, да докажеме дека постои таа можност да настане тромбоза, да ние немаме пристап да дадеме терапија да го превенираме тоа. Зошто бидејќи голема бројка на пациенти никогаш не ја добива тромбозата. Зборуваме сега за венскиот тромбембулизам. Така. Кај она група на пациенти кои што ќе добијат за жал венскиот тромбембулизам, таму имаме алгоритам кој што ни помага како да се поставиме. Значи групата на пациенти кои што ќе ја добијат како непровоцирана имаат терапија 3 до 6 месеци. Дали ќе се продолжи и до кога е прашање кое што навистина нам не е многу тешко. Зона група на пациенти кои што ќе добијат повторен таму со плюс одредени други следувања лабораториски, кат ангиографија и доплерот на нозете, можеме да поставиме некој критериум. Нели земјаќи го предвид и возраста, полот, нели имаме некои други параметри, таму имаме нели алгоритм што не води, па ќе кажеме одиме доживотна терапија. И таму даваме, викаме секундарна превенција, значи даваме терапија доживотна ако видиме дека ризикот за и трета појава нели ќе биде многу висок. Или ако имале прв пат, значи напад на тромбембулија, да дадеме доживотна профилакса. Може да му превентивате од една сока, да таа терапија треба пример 12 месеци, може би 18. Тоа е навистина индивидуално и тука нема, не постои, како да кажам, условно кажано, темплит или да кажем шаблон, кој што ќе каже да, ова е за сите исто. Една рамка, тоа сме го... дека од... Од... за сите да. Пациенти. Е, групата на пациенти кои што имаат предкоморна фибрилација, таму, за жал, превенцијата оди доживотно, ако се одлучиме дека треба да правиме превенција. И тука имаме можност да направиме примарна превенција, значи да не дозволиме да се појави мозочниот удар. Така. Нели?
И се разбира, ако веќе настане за жал, таму правиме нели превенција со нели со терапија исто што е до животно, само таму се трудиме да нели да направиме добар алгоритам каде што тој пациент ќе биде навистина превениран, бидејќи многу пати тоа е група на пациенти кои што имаат и други заболувања. Од нас така имаат веќе плечен срцев удар, имаат срцева слабост, имаат хронична бубрежна болест, имаат покачена телесна тежина, нели да не наборувам се, да не зборуваме тука е многу ранлива групата на пациенти со диабетес. Така да таму се вкупно се трудиме да го намалиме процентот на сите нели кардиоваскуларни компликации во смисла на повторно појавување на како мозочно време, меѓутоа и на другите нели состојби, пример артериска тромбоза и така натака. Така да има навистина тука голем простор да се направи превентивен пристап. Така да. Во поглед на полот, мажи и жени, каква е застапеноста? Тука жените се бенефицирани, мажите така? Имаат поголем процент, околу 20% за појава на венски тромбоемболизам. Нели во поглед на таа статистика да речеме дека младата популација за жал има поголем процент на така наречен непровоциран венски тромбоемболизам, таа е поранлива категорија, нели? А во поглед на севкупната појава на тромбоемболизмот, нели, без разлика дали е провоциран или не, тука ги ставаме пациентите кои што имаат скрашеница, нели, операција така натака, има малце повисока, нели, преваленца, некаде таа е околу 52-3 години, нели? По поглед на рекурентност, да кажам дека младата популација е нели позасегната и за жал и во стапката на застапеност, меѓутоа и во стапката на повторување на тромбоембулизмот, нели? Така да, нели, тоа се тие статистики. Така, да. Што го создава тромбот во крвта? Па нели Вирхов тоа основоположниот на тромбологијата во го опишува дека неколку причини генерално како фактори доведуваат нели до појава. Првото е првата појава е повреда на крвниот сад, значи на венскиот крвен сад, нели од X фактори, нели многу фактори допринесуваат, значи тоа се состојби кои што се поврзани можеби со одредени, значи хиперкоагулабилни состојби кои што ќе доведат до повреда. А понатаму спорото протекување на крвта во венскиот сад е исто причина која што доведува нели до појава на и активација на таа каскада на коагулација и голем број на хиперкоагулабилни состојби, да речеме веќе жените на пример, тие хормонски терапии, естрогени доведуваат за жал и се фактор на провокација за настанување на венска тромбоза, например. Да, тоа да го основаме поглед на жените и тоа влекува, значи, како фактор на провокација. Нели покрит тоа што се смета дека е лабилен фактор на провокација, зашто лабилен, бидејќи користењето на тие група на лекови во помладата популација на жени. И често пати ние немаме фактор на провокација, освен дека примална терапија. Тука морам да признам се двојбени работите, дали доведува до провокација или не. Зборувам нели по однос на тоа како се поставени студиите нели во светот. Исто како и со возраста, нели двојбено е дали староста или оние подминати години се фактор на провокација или не, дали други фактори со годините допринесуваат или допринесуваат поедини заболувања. Тука се уште имаме двојба нели во поглед на провокацијата. Така да тоа се тие генерално состојби што допринесуваат до формирањето на тој тромб. Сега тој тромб може да се формира на две места. Или ќе се формира во нозете, значи во вените на нозете или крличните крвни садови, многу поретко во рацете, или ќе се формира во белите дробови, или се формира често пати и кај вените, големите венски садови, значи во, ние викаме во торакалната, значи во ние вени што се во градниот кош, и големите вени во стомакот, или во абдоменот. Морам да спомнам дека многу битна категорија е се пациентите кои што имаат малигни заболувања. 20% од сите венски тромбоемболии се одложат за жалки пациенти кои што имаат малигни состојби. За жал се случувало во пракса да имаме дури и како прва диагностичка, како прв симптом да не биде длабока венска тромбоза на нозете, кај пациент што има малигна состојба. И да накрај заклучиме дека всушност малигната состојба е таа која што допринела до појава на длабока венска тромбоза, дури често пати површински тромбофлебит, ни бил во пракса снимани случаи на прва симптоматологија на пациент со малигна состојба. Така да го кажувам намерно дека мора да имаме поголема свесност кај лекарите, певи самите пациенти. Ако нешто такво се забележи, се открие така. Ние имаме начин на тоа, нели го диагностицираме да дојдеме до крајната цел, меѓутоа мора тоа да го знаеме дека се случувало на пример кај пациенти кои што биле под терапија со синдром и биле субдозирани, значи многу ниско антикоагулирани, да настане дури и тромботска состојба поради провокација од малигном. Бидејќи самите малигноми создаваат така наречени тромбогени состојби кои што провоцираат тромбозата.
не е ова значи нешто што треба да се плашиме, ние настанува тромбоз, имам карцином, меѓутоа еве така како момент да го спомнеме дека еден од 5 до 6 пациенти можно е да биде тромбозата испровоцирана од некој малигна состојба, нели? Чисто да си имамо предвид. Така да рековме едното место е длабоките вени, второто место се белите дробови на настанување. Кај ние пациенти кај што прва симптоматологија ќе бидат белите дробови, таму значи правиме понатамошна еволуација и на длабоките вени на крлицата и на нозете, бидејќи честопати тромб кој што бил формиран во ногата, а немал симптоматологија или бил наречеме недоволно запазен пациентот или превиден од нели лекарите, знае да настане честопати тие не се ни предвидуваат, не се ни има викаме се симптоматски, пуштаат дел од таа тромбоска промена по вените доаѓа во белите дробови, па фактички првиот симптом не представува нели појава на симптоматологија од белите дробови. Тоа се кашлица, отечно дишење, често пати може да имаме и искаштување на крв. Нели? Така да тоа се тие две, ние викаме предилекционни места или места кај што доаѓа до појава. Сека понатака, нели, диагностиката е, се разликува, зашто би дивеки пациенти кои што ќе настане појава на белодробна тромбоемболија, таму нели, од диагностиката покрај потврдување имаме или немаме, да речеме, тромбоза на нозете, мораме да проверим срцевата функција, се да прави ехо на срцето, на летанилни проблеми нели, и други нели, параметри алгоритми. Додека кај длабоката венска тромбоза сме малце по, да кажам, по слободни, по наводници, бидејќи таму имаме шанса да направиме доптер на вените, да го локализираме тромбот и со правилна терапија, нели, да се направи терапевски пристап. Таа група на пациенти многу често ги третираме ние и значи, вон хоспитално или надвор од болничките услови, за разлика од таа група. Пациентите, да речеме, кои што имаат белодробна тромбоемболија, во еден дел имаат и хоспитализација, ако се стабилни пациентите и немаат големи ризици, во многу брзо време и 3 до 5 дена ги испуштаме од болнички услови, понатака продолжуваме со пратењето во домашни услови. Има една група на пациенти кои што не покажуваат добра стабилност, таа група на пациенти ја оди болнички услови 7, 10, 15 дена, прво кога се добива на стабилност нели во организмот, викаме кардиоваскуларна стабилност, ги испуштаме во домашно лекување. Така, така. Ке ги слушнеме гледачите и нивните прашања, па ќе позборуваме уште малку за оваа тема. Добар ден, повелете, ве слушаме доколку веќе го имаме и првото јавување. Ало. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас водителке и до докторот. Ви благодариме. Имам прашање едно до докторот. Се работи за мој син. 17,5 години е момчето. Пред неколку години, при рутинска подготовка за операција на крајници, се утврди дека има дефицит на крвен фактор 12. И сега прашање во моје е дали детево ќе биде во некоја близка или далечна иднина подложно на венска тромбоза, на мозочни удари ради овој дефицит во крвта. Благодарам. Да, благодарам. Да. Прашањето баш на место го спомнавме тоа. Гаранција никој не може да даде дека ќе настане тромбоемболиски момент, нели тоа морам да го кажам. Оно што е битно е дали во фамилијата некој имал или немал до сега нели, венска тромбоза, белодробна или длабока на нозете, не е битно. Нели. Со еден збор кажем да венски тромбоемболизам. Ке таа група на пациентите ние не можеме да кажеме да ке има или не ке нема. За тие индивидуи се препорачува да имаат по-здрав или животен стил. Не, така, препорака да се внимава во насока на тоа да не се зголема телесна тежина, бидејќи према некои студии тоа не е 100% може би како потаток нели верификувано, меѓутоа се смета дека може да допринесува до отежната циркулација, нели? Да има здрав живот, пушењето е многу битен фактор кој што морам да го споменам, нели, дека не треба да пуши таа индивидуа. И понатака нели да се прави мониторинг, нели предовни контроли, нели за кардиоваскуларниот систем, во насока да се провери срцевата функција, нели правиме други скрининг методи. Меѓутоа јас би живел многу порелаксирано. Так, нели, ако сум на место во нова млада индивидуа, сепак таа 17-18 години, не би живел во страв дека може би нешто ќе се случи, бидејќи може би нема да се случи. Нели, така да не можам да кажам, освен оние совети за по-здраво живење, ние немаме друго што да препорачаме. Се разбира регулиран диабет, ако се појави, регулирани маснотии, ако се појават, таа група на пациенти може би кој што заслужува добар мониторинг на маснотиите, нели, бидејќи пациентката убаво спомна дали ќе настане мозочен удар или инфаркт, нели, таму е подруго место така што настанува тромбозата, таа артериска тромбоза, меѓутоа постојат нели одредени поврзаности околу тие фактори на коагулација кои што се активираат и нели во другите места, така да во како генерален совет постојано че да живеат без страф нели понатака. Така дека се има нормален животен стил со редовни контроли. Нели. Така да. Добар ден и за следниот гледач, повелете ве слушаме и вас. На, јас пред година и пол добив исхемичен мозочен удар.
Па би го замолила докторот накратко да ми објасни што значи тоа и хемичен мозочен удар. Јас се движам, мислам работам све тоа, али левата рака и левата нога ми трнат. Сералто користам еве го година и пол и дали да ми каже дали постои ризик за повторен мозочен излив. Толку. Благодарам. Така, ви благодариме и ние вам. Денеска зборуваме за мозочен удар кој што настанува поради постојање на предкомерна фибрилација. Так. Не зборуваме за било кој мозочен удар, бидејќи имаме генерално две групи. Едната група на пациенти добиваат удар нели поради друга причина, значи не е поради венска тромбемболија, туку поради тоа што настанува артериска тромбоза, не настанува откинување на тромб во артериите. И оној удар што настанува ќе им фибрилацијата е исто патува по артерискиот крвен систем. Меѓутоа, неговото место на настанување е специфично и фактички во десната предкомора, како што е делото и венски нели систем. Ако пациентката има предкоморна фибрилација, мора да има антикоагулација. Меѓутоа, ако нема, ке неа имаме подруг терапевски пристап, каде што се прима друга група на лекови, значи тие пациенти примаат доживотно, да речеме, аспирин. Примаат нели доживотно лекови за регулација на маснотиите и протекција на крвниот сад. Треба да имаат добра гликорегулација или да се регулира диабетот ако постои така натак. Така да, значи дали ќе доби или не, тоа зависи од многу други фактори нели. Она што е битно е ако има предкоморна фибрилација, мора да има антикоагулација. Така да. Она што ја споменавме така, тој тип на аритмија, така луѓе кои што така. Значи, ако има аритми... е ризик за артериска тромбоза, тој би веќе ризик за мозочен удар. Јас би советувал да се консултира, мислам дека тоа е нешто што мора да го знае пациентката. Затоа постои ми ние лекарите. Значи, ако нема тишно дека тогаш интернистот мора да го даде одговор на тоа прашање. Дали ќе добијам, зошто да, зошто не, да, нели. Зошто, и кои ќе бидат препораките за понатаму, така, нели, кои се препораките, нели, кои работи ќе фаворизираат појава, нели, и така на така. Така, да. И уште едно јавување. Добар ден и за вас. Повелете. Добар ден. Дали се слушаме? Ало, добар ден. Да, повелете. Повелете со прашањето. Значи, вака, јас имам 32 години и имаме на диагноза тромбофлебит во левата нога. Добро, продолжете. Значи, докторите ми дадо една терапија Ксоренто. Дали е таа доволна терапија за ногата, пошто секогаш имам некои болки која станувам са бајле, кога вежбам, например, не ме боли, али кога пред да легнам да спијам, боли многу, отечена ми е ногата. Да, ќе одговориме. Да, врз основа на овие, да, барем кратки податоци, што да, ни ги даде. Да, прашањето е доста интересно, бидејќи ке нас во Македонија, за жал, се уште допредската работа, тоа сам го кажал повеќе навради, го кажав и на трибината, нели, и пнистите, овие состаноци, дека е многу малко застапена. Ова е пациент што е кандидат прво за доптер на вените на нозете. Ако е тромбофлебит површен, многу е битно каде е локализиран, колкава е должината, нели? Тоа е првата работа. Второ, ако има оток на ногата, мора да се види дали корелира со длабока венска тромбоза. Согласно тоа, се одредува терапијата која што ми веќе поставена и се одредува должината. Тука помагаат и лабораториските параметри мора да се направат и тогаш се прави корелација помеѓу местото каде што постои тромбот, колку е долг, нели? Колку време ја прима терапијата и што е многу побитно каков е одговорот на организмот под терапијата. Што значи дека ние може да имаме ситуација да речеме кај пациент кој што ќе пројави оток на ногата, може би има лабораториски дедимери покачени 1000-1500, а ние да немаме знак за тромб што не олеаме на доплерот. И во пракса тоа не се поставило како точен податок, а тоа е преземено од искуството нели што имаме од водичите, дека ќе дел од тие пациенти терапијата не е потребна. И ние не ја даваме со тоа што правиме чест мониторинг. Што е чест мониторинг? Правиме повторен доплер на 7 дена и ги пратиме дедимерите. Намалувањето на дедимерите и на симптоматологијата и негативниот наод после 7 дена исклучува постојање на тромбоза. Обратно кај овој пациент, ако тој има површински тромбофлебит, терапијата не викам дека е лоша, меѓутоа не можам да кажам до кога треба да ја пие. Лекот е одличен што му го дали, меѓутоа мора да се направи детална проценка. И тука мислам дека за оваа група на пациенти доплерот е некој што е битен. И тој ќе ги реши дилемите, нели? Ние да речеме во нашата институција целата работа подпираме на доплерот.
и артериската и венската, поготово венската. И колку повеќе работиме, навистина следава пракса дека имаме бројка на пациенти, поготово сме имали бројка на пациенти постоперативни, кои што развивале сомнеж за постојање, да ли кажеме, на карлична тромбоза, и сме имали податок дека што немаме тромбоза, и навистина после 15 дена се публикуваат сите симптоми и дедимери паѓаат така натака. Така да, тука мора многу внимателно да се поставиме на поднос на диагностиката, третманот, пратењето и до кога, ако веќе се дава терапија. Зборувам сега за длабоката венска тромбоза на ногата. Тоа важи за раката. И имавме две убави јавувања од млади индивидуи, значи оне момче што е тинеџер и сега овој млада индивидуа токму така. Треба да се види дека тромбофлебит прво како настанал, дали има повреди или не. Имаме ние спортисти кои што тренираат, кој што при повреда може да добија тромбофлебит. На многу пати сме имале со длабока венска тромбоза и позитивни лабораториски параметри, кај што докажуваме, пример, дека имаме, да кажеме, мутација на фактор 5 Лајден, нели, или други параметри, или факторите што се фибриногенот, нели, значи да не ги набориам сега целата каскада на тие фактори. И навистина е тешко да ние донесеме одлука колку долго терапијата, кога да ја прекинеме кај тие индивидуи, и што е многу побитно прашањето, дали кај тој пациент пак ќе се јави тромбоза. Дали ќе се повтори. Така да, овој млад господин мора да му се направи добра евалуација доплерска, да се види... И дополнително како испитување да не остане тука на тоа. Абсолутно. Дека е мандаторно и согласно према наодот ќе се направи панака проценка што ќе се случува. Така да. Доктор Манолев, само некои две минути ни остануваат до самиот крај, како еден заклучок од сето ова што во емисијата го зборувавме, ако ми дозволите, и јас што како порака го упатив така, на трибината. Така, уште една категорија на пациенти што испуштивме, а тоа се бремените жени и после и венската тромбоза после породувањето. Тоа мораме да го спомнеме, бидејќи длабоката венска тромбоза за жал се појавува и во текот на бременоста поради зголемен процент на венска стаза. И за жал кај некои жени во постапката после породување се случува да имаме нели длабока венска тромбоза и за жал бедрена тромбоза тоа се случува. Така да сите оние жени кои што имале зголемена коагулабилност во текот на бременоста и жените кои што примале, пример, терапија, обично се прима нискомолекуларен хепарин, тоа е клексанот, најчесто го даваме, ќе треба да го мониторираат моментот после порадувањето. Не рекам дека ќе настане тромбоза, да не се плашиме, меѓутоа да имаат поголема свесност самите жени, дека треба да ги обрнуваат внимание на симптоматологијата, у нас е на тоа дека појава на оток на ногата, болка, нелагодност, нели, да се направи доплерско изследување и лабораториска инвестигација. Тоа мораме да го кажеме. Во полет на генетиката, само ќе спомнам, постои група на жени, поготово што се во постапка на забременување, кои што, за жал, поради дефицит на одредени фактори и мутација на одредени гени, нели, сега да не ги набројувам кои се, доаѓа, за жал, до спонтанни абортуси. И тоа е група на пациентки кои што стражуваат нели понатака превенција за да се бременат, меѓутоа не со антикоагулантна терапија, туку примање на суплементација на B12 и така натака. Така. Морав да го спомнам. Добра порака и препорака така за. Така зашто ни е многу витална група, да, но морам да кажам во полет на генетиката со многу голема доза на резерва ве прела интерпретација и ви дала препораки за доживотна антикоагулација. Така, така, да. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и на вас, да. И имам јас на мојава маса денеска многу подароци од нашите фино пријатели. Нормално, сите овие турбички кои што ги гледате одат во ваши раце, односно во рацете на тројцата најсрекни наши гледачи, со кои што денеска следниве 20 минути ќе ги коментираме најдобрите рецепти прикажани во емисијата ова недела. Во тек си е петтата сезона, измина четвртата недела од мојот најдобар рецепт и мене искрено ме радуваат сите ваши коментари за рецептите кои што ги добиваме. Ако нешто пропуштивте, www.kanal5.com.mk во категорија рецепти на нашиот портал ги имаме сите рецепти убаво објаснето и напишано од состојки до начин на подготовка. Драги мои, добре дојдовте во нашиот денешен втор дел. Во првиот дел имавме гости од Битола, промовиравме убава македонска љубовна народна песна. Е сега во вториот дел требаше освен вас
нашите гледачи со кои што ќе ги коментираме рецептите, да отвориме и една убава тема со човек, со господин кој што ги познава речиси сите манастири во Македонија, писател кој со години го истражува монашкото секојдневие, има да сподели со нас многу интересни приказни, секако тука се и приказните за најинтересните и највкусните манастирски јадења. Но поради тоа што во пола саат, во 11:30 на колешката Милена од оправдани причини и откажа веќе договорената гостинка, која што ќе видиме следната недела, решивме господинот Добре да го оставиме за тој дел од емисијата «Ние и вие», и затоа сега чисто само ќе ја најавам оваа тема, која што ќе ја отвориме токму тогаш и верувам дека ќе го задржи вашето внимание, бидејќи имаат што и да кажат и што и да си прикажат. А овие 20 минути ќе ги искоментираме рецептите кои што оваа недела во мојот најдобар рецепт ги погледнавме заедно со вас, почитувани гледачи, а на првиот, последниот гледач и некаде на средината ќе доделиме на тројца гледачи фино производи. Кесите веќе ми се подготвени на моето биро. Еве се, двете веќе ми се тука и една од кесите ја имам тука позади мене. Сигурно ја гледате, ја регистрира нашата камера. Сите овие подароци и одат во рацете на тројцата наши најсрекни гледачи. Но пред да почнеме со коментирање на рецептите, нема гласање, само коментари, ајде да го погледнеме резюмето и да ве подсетиме што ние тоа подготвувавме со нашите супер домакинки оваа недела. Еве ја Бабароска, рецепт број 1. Со Бабароска се дружевме две емисии. Во првата емисија ни подготвуваше вурки, а ова се шлеговски мантии. Бидејќи од Кратовско Шлегово по потекло, ова е рецепт кој што го има научено од нејзината мајка и го пренесе на нашите гледачи, стар традиционален рецепт. Ги подготвивме мантиите, еве го начинот на подготовка, ги ставивме во тава, ги испековме, ги поливме со кисело млекце и навистина превкусни за јадење. Доколку сте љубители на сладките работи, вторник беше идеален ден за вас. Се дружевме со госпоѓата Драгица Мироновска. Госпоѓата Драгица во првата емисија ни подготви вкусна бајадера на начин и по рецепт нејзин. Ако пропуштивте нешто од овој рецепт, ве подсетувам дека истиот може да го погледнете на www.kanal5.com.mk, нашиот веб портал. Еве и од таму ни се смешкаат фино производите од позадина. И в среда беше ден за солен рецепт, повторно во домот на госпоѓа Драгица. Овој пат подготвивме пилешко месо на кинески начин, кинески рецепт, интересен, прилагоден на македонски услови, со македонски производи и беше вкусно, барем за љубителите на месо, тоа го прокоментира и колегите, не само што изгледаше интересно и примамливо, туку и беше вкусно за јадење. Тоа беа рецептите кои што оваа недела ги готвевме со нашите домакинки, а сега време е да се соочат со вашите коментари, да ни кажете кој рецепт најмногу ви се допадна, кој рецепт ви остави најдобар впечаток и кој е вашиот најдобар рецепт од сите овие три кои што ги погледнавме за неделава. А нормално на првиот гледач давам и подарок од Фино, нашиот пријател, кој што и во оваа петта сезона заедно со производите, Фино производите е дел од рецептите на Канал 5. Оваа сезона насловени како мојот најдобар рецепт. Дали го имаме првиот гледач? Добар ден. Ало, добар ден. Кој ни се јавува? Ја, ова Стојанка. Како, извинете, не ве слушам баш добро. Стојанка. Господја Стојанка, малку оддалечете ја слушалката од вас, за да поубаво можам да ве слушнам. Од каде ни се јавувате? Се јавувам од Маджари. Од Маджари. Да. Како сте вие? Добри ли сте? Па добри, фала Богу, работам нешто, спремам соковине кои за сладка правам. Тоа ви е нешто како зимница, така да се подготвиме за зимава, предпоставувам. Така. Кој рецепт ви остави најдобар впечаток од овие кои што ги погледнавме? Мене најдобар впечаток ми остави вчерашниот рецепт на Драгица, кинеското. Кинеското? Мисам, а кога би требало нешто да кажам, ово би закажала во чест на годините на Бабароска. Така. Бабароска беше и со мината за недела и сега со мантирите добра. Мислам, во чест на годините можам да го кажам тоа. Така.
Доколку ви се допадна пилешкото на кинески начин, очекувам да го подготвите и веќе во наредната емисија да ни прокоментирате дали ви се допаднал вкусот, дали ви се погоди овој рецепт. Договорено? Нема проблем. А за вас имаме подарок, бидејќи сте нашата прва гледачка. Ова кеса со фино производи оди во ваши раце, ќе може да си ја подигнете во пријавницата на Канал 5, веднаш после завршувањето на емисијата, а производите кои што ги има внатре, еве ги имаме и во нашата корпа, ги погледнавте сега. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Секој е добро. Секој е добро. Имајте убав ден. Добар ден за вториот гледач. Дали го имаме на телефонската линија? Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Се јавува една гледачка што стално ја прати вашата емисија. Добро. И гласам за првиот предлог за тие бабата што ти правеше како лиснатици. Манти. За манти, шлеговски манти. За тоа да го давам мојот глас. Така, да, годинава немаме гласање, имаме само коментари, меѓутоа најмногу ви се допадна, значи рецептот број 1 на Бабароска. Број 1. Супер, баш ми е мило и очекувам да го направите. Посебно... Ќе го направам, само убаво не ја слушнав рецептата. Епа, еве, јас ќе ве подсетам уште еднаш дека сите рецепти кои што сте ги пропуштиле, ќе може да ги најдете на сајтот на Канал 5, www.kanal5.com.mk. Имаме категорија рецепти и веќе од понеделник ќе ги има убаво објаснето, напишано и со стојките и начинот на подготовка на рецептот. Ви благодарам многу што ни се јавивте. Поздрав за вас и секое добро на изминатава на гледачката која што ни се јави во изминативе минути и се допаднал најмногу рецептот на Бабароска. Ќе препорачам да го прочита на нашиот портал, да си го направи уште во понеделник, посебно кога на топли манти ќе се стави киселото млеко, верувајте, се добива извонреден рецепт кој што ќе го сакаат и вашите деца, вашите внуци, бидејќи е премногу вкусен. Добар ден за следниот гледач. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Добар ден, кој ни се јавува? На телефон е Марина Димитријовска од Кисела вода. Господја Марина, како сте? Добар вас, вашата емисија. Баш ми е мило. Супер. Баш ми е мило, кажете ми ваш коментар. Ваш коментар за рецептите кои што ги подлегат. Првиот предлог, исто Бабароска. Бабароска, мантиите ги правите вие? Па, поразно ги правила, сега гледам по-добро ги прават, по-добро ги гледам од нит по-убави рецепти, повеќе. Научивте нешто ново од овој рецепт или баш рецепт како што и вие сте го знаеле до сега? Јас, например... Научимо за Бабароска. Да, а, добро. Јас, например, сум знаел како подготвуваат манти, меѓутоа никогаш не ги подготвувале со кисело млекце, па со лукче и столчено од озгора. Да, ја гледа Бабароска што го правеше. Да, тоа има посебен шмек и посебен вкус. Ви благодарам за јавувањето. Ако е тоа се. Поздрав и за вас и благодарам за учеството во емисијата. Одиме со следниот гледач, доколку ни е подготвен, да си помоабетеме со него и да го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Цветанка од Скопје. Господја Цветанка, како сте вие денеска? Добро. Благодарам. Вие како сте? Благодарам на прашање, одлични. Еве прибираме коментари, убави, позитивни коментари за рецептите кои што ги погледнавте оваа недела во мојот најдобар рецепт. Генерално, кој ви остави најдобар впечаток од тоа што го прикажавме оваа недела? Бабароска, секако. Поради годините Бабароска или поради рецептот? Па и поради рецептот, и поради годините, и поради незината енергија, така, ми се допаѓа. Јас велам сите, кога ќе ги имаме тие години, да ја имаме таа енергија која што ја носи со себе Бабароска, што ми толку ја обожавате, ја сакате, јас ветувам дека ќе имаме уште еднаш во петата сезона и ако не гледа, да ја поздравиме. Ви благодарам многу за вашето јавување, ако е тоа се. Вие ни го разбогувате денот со вашите рецепти, на вистина. Е, ви благодарам што е тоа така. За овој убав коментар, еве ќе ви дадам подарок. Може? Може. Е, така. Што вака некако почувствував дека искрено го кажавте од срце тоа. Како беше вашето име и презиме?
Цветанка Орешковиќ. Цветанка Орешковиќ. Еве, тоа ќе го забележат и колегите во, во режија, а оваа кесичка фино производи оди, оди за вас и, он, и, и да, така и се погоди, некако сме на, на половина од телефонските јавувања, кажавме подарок ќе имаме за првиот, последниот гледач и за гледачот кој што ќе ни биде на средина од телефонските јавувања. Поздрав за вас, ви благодарам за вашето јавување. Имаме уште еден подарок, но да подсетам и да повторам за последниот гледач. Поздрав за вас, добар ден за нашиот нов гледач. Дали се слушаме? Добар ден. За да збориме со мојот назбор рецепт. А, во програма сте, кој ни се јавува? Дали се слушаме? Или додиме со нов гледач? Ајде додиме со нов гледач, втора телефонска линија, најверојатно ова беше внучето, малку се збуни. А, може баба да ни се јави следниот пат, па да помоабете со нас, па подола да ни го даде внучето на, на телефонската линија, а во меѓувреме ајде да го вклучиме ние новиот гледач. Ало. Во интерес на времето. Добар ден. Ало. Се слушаме? Добар ден. Добар ден. Овдека Виолета на телефон. Госпоѓа Виолета, ни се јавувате од каде? Од село Мршевци. Од село Мршевци. Со вашата емисија и добивам неколку пати награда и така. Е, супер, баш ми е мило. Ајде овој пат да ги прокоментираме рецептите и петтата сезона. Како ви се допаѓа петтата сезона од мојот најдобар рецепт и кој рецепт ви остави оваа недела најдобар впечаток? Па, мислам Бабароска, зашто јас сум секогаш по тестенината и секогаш мислам со суканото и затоа со Бабароска мислам сакам да споделам со неа. Така. Значи, кога би имали гласање, гласот оди за Бабароска. Да. За мантиите. Ги имавте до сега направено мантиите на начин како што ги направи Бабароска? Да, ги имам, стварно се многу убави, мислам и многу е фино. Супер. Може секој да проба и секој може да се напри за себе. Баш ми е мило, останете верни на Канал 5, на мојот најдобар рецепт и се слушаме во некоја следна прилика. Хвала и пријатно. Поздрав и за вас, ви благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден. Дали го имаме нашиот следен гледач на телефонската линија? Добар ден, на телефон е Виолета. Госпоѓа Виолета. Димитријовска. Од каде ми се јавувате? Од Кисела вода. Од Кисела вода. Како сте денеска? Да. Супер, ваша се вашата емисија. Много уба емисија. Секој утро ја гледам и денес ме почнува со вас и со вашата емисија. Мојот најдобар рецепт. Така, баш ми е мило што е тоа така. Јас се надевам дека ќе ви видиме наскоро и вас да ни готвите нешто. Па ќе биде, зашто да не. Ето, супер. Затоа годинава го тргнавме гласањето. Да нема лутење, да нема карање. И немаме гласање, имаме само коментари. Има и награди. Така? Како? Има и награди за гледачите што се јават. Што готват, нормално, ете кога веќе се надополнуваме, јас да кажам дека имаме и ваучер до 1500 денари, покриваме трошоци. Имате поздрав исто од внучето Александар, исто он да гледа секој ден. Да, поздрав до внучето, колку години има? Па 12 години, еве он баш он е тука со мене, вика, поздрави го Ване, вика и... Значи со нас учи да готви. Гледајќи на нас, сигурно учи да готви убави рецепти. Така? Ајде да го слушнеме. Александар? Александар, дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Александар, баба те, те пофали дека не гледаш. Што ми ја гледаш емисијата? Научи ли нешто, кажи ми, до сега да готвиш? Па да, како се готви. Што, например? Павче, гравче, рипчиња. Ај, браво. Јас ставче гравче се уште не знам убаво да го направам, ти на 12 години, супер. Одлично, ама ова баба те учи сигурно да готвиш ставче гравче, така? Да, да. Благодарам за јавувањето, поздрав до тебе и до баба, поздрав до целото ваше семејство и се слушаме повторно во некоја следна прилика. Ви благодарам за вашето јавување. Следниот гледач, доколку ни е подготвен на втората телефонска линија со свој коментар за рецептите кои што оваа недела ги погледнавме, да го вклучиме. Добар ден. Добар ден, кој ни се јавува? Нада од Пробошче. Господја Нада, не сме се слушнале одамна, како сте? Да, добро, фала вие. Одлично, благодарам на, на прашање. Убаво е денеска, немаме многу сонце во, во Скопје. Исто и Пробошче, по такво.
Смужно, него вие не разобувате денот. Баш ми е мило. Во пробиште бе може би тмурно, ама тука еме тмурно, ем воздухов прави уште да биде потмурно, така да убаво вие во пробиште, да не се жалите. Важи? Да. Барем имате убав воздух за дишање. Господја Нада, кажете ми кој рецепт... Вие сте прекрасни, баре, без разлика на воздухот, како вие. Како? Вие сте прекрасни. Па пробуваме, замислете ако дишиме чист воздух, уште попрекрасни ќе бидеме. Да. Кажете ми кој рецепт ви се допадна најмногу во Ланидол? Сите да ја добијам, ми ги тоа Бавароска, остави впечаток, многу добар. Така. Ви благодарам доколку е тоа се. И не случајно го начнав моабетот за чистиот воздух, сакам и преку емисијава уште еднаш да апелирам и ќе ги користиме сите можни гласила, сите можни минути и секунди во телевизискиот простор да апелираме пред се до нас луѓето, а потоа и до институциите да внимаваме што палиме, каде палиме и што правиме, што си правиме всушност ние самите на себе, бидејќи пола држава во моментов гори, барем таму каде што не заврна дошт изминато во денонокје и тоа самото си кажува дека некој очигледно свесно ги труе своите граѓани, затоа апелирам до граѓаните за малку посвесно однесување во овие зимски месеци кои што се пред нас. И време е да го вклучиме и да си помоабетиме со предпоследниот гледач за денеска во мојот најдобар рецепт. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Ало, добар ден. Кој не се јавува предпоследен денеска? Вашето име? Давчевска Пера од Кисела Вода. Како сте, госпоѓа Пера? Супер, еве си дојдов од работа, го пушив телевизорот и вас не видов. Што убаво, си пиеме заедно кафенце. Да, јас само што го испив. Кажете ми кој рецепт ви се допадна најмногу, што сте го испиле кафето, време е за готвење сега, така? Што ќе готвиме денес? Да. Мене сите рецепти ми беа убави, така да не можам да се одлучам, и мантиите, и другата господја, сите ми беа убави. Значи, викендов што е пред вас, да се подготвите и манти, и бајадера, и... Пилешко на кинески начин. Супер. Само желба за работа. Само желба за работа, тоа е најважно. Ви благодарам за вашето јавување. Поздрав и пријатно. Поздрав за вас. И последниот гледач, со кој што нормално ќе прокоментираме и нормално ќе му дадеме подарок од нашиот пријател Фино. Доколку се слушаме со гледачот, би сакал да се поздравиме. Добар ден. Благојка Златоска, Провиштин. Уште еднаш името? Благојка Златоска. Господја Благојка, ова ни е втора гледачка од Пробиштип денеска, тоа ме радува. Како сте вие? Да. Па да кажеме добро. Да кажеме? Вашата емисија супер. Добро. Ја гледам од почеток и секогаш гледам рецептите. А најдобар рецепт ми остави Бабароска со мантиите. Со мантиите. Ги правите на истиот начин мантиите со лукче и со кисела млеце? Да, да. Слично. Да. Така? Супер. Да. Баш ми е мило и мило ми е што си добивте и подарок. Вашата емисија е многу супер, а подарокот дека ќе го добијам? Подарокот ќе си го подигнете во пријавницата на канал 5, доколку вие не можете да дојдете, може некого да испратите или да не поканите ке вас дома, да дојдеме нешто да сготвиме и да ви донесеме ем подарок, ем други подароци. Може и така. Добро. Поздрав за вас, ви благодарам за вашето јавување. И пред да се одјавам, јас би го побарал уште еднаш да го подготват колегите од режија резимето, да ве подсетиме што ете подготвивме во денешното оваа недела, во изданијата на мојот најдобар рецепт. Рецепт број 1, Евенија Бабароска, која што убедливо денеска ги собра најпозитивните коментари од вас, почитувани гледачи, со незините шлеговски манти, традиционален рецепт од незината мајка, таму некаде во позадина ете сум јас, пробувам колку толку да помогнам при подготовката на овој рецепт, кој што е вкусен, посебно од како ќе се испечат и ќе се полијат со кисело млекце и со толчено лукче. Бабароска, ти честитам, бидејќи денеска ги собра најпозитивните коментари од нашите гледачи. И честитам и на госпоѓа Драгица, која што ни подготви вкусна бајадера во емисијата во вторник. Време беше после подолго време за нешто благо. Подготвивме убава бајадера по рецепт на госпоѓа Драгица. Бајадера која што е одлична да си ја подготвите уште денеска, доколку сте љубители на сладките работи. И третиот рецепт кој што ви го покажуваме како последен од оваа недела во мојот најдобар рецепт, тоа беше пилешкото подготвено на кинески начин со многу
зеленчук и многу убав вкус, многу убав мирис, пилешко на кинески начин, кое што уште денеска може да го подготвите за вашиот ручек. www.canal5.com.mk на нашиот портал ќе ги прочитате сите рецепти кои што до сега сте ги пропуштиле. На 072-208-206 може да се пријавувате. Ви носиме фино производи во вашиот дом и ви носиме ваучер до 1500 денари за намирниците кои што се купуваат за подготовка на рецептите. И како што веќе најавив, следува интересна тема, каде што повторно малку ќе начнеме во делот муабетот во прашање тема за манастирските вкусни јадења. Што следува во продолжение, гледате во пола сат. Да, драги мои, толку така како што кажа Ване, во пола сат ќе имаме еден многу интересен гостин, една многу убава тема, која што верувам дека ќе го задржи вашето внимание, затоа што сепак станува збор за еден човек кој што има богато животно и творечко искуство, така што се надевам дека ќе останете до самиот крај со нас, до 12 часот и 30 минути. Веднаш помени мојот гостин, ќе имате можност да се дружите со Јелена и незините гости. Станува збор за истакнат македонски писател од Бит, кој е родом од Демир Хисарско. За време на средношколските денови живее во Сараево, за на крај да дипломира и да се скраси во Битола. Во него лежат приказни не само една, туку за 101 емисија. Мислам дека нема да биде доволно денес да кажеме се, затоа сигурно ќе ни дојде повторно на гости, затоа што станува збор за човек кој што е истражувач и навистина уме да импресионира со фантастични приказни од животот. А Ване предмалку кажа дека на некој начин ќе го поврземе готвењето со сето ова, затоа што покрај тоа што нашиот денешен гостин е добар писател, е одличен готвач кој има завршено дури два курсеви за готвење. Многу ми е драго и ми е чест и задоволство да го представам денешниот гостин, господинот Добре Тодоровски. Добар ден и добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Дали беше добро се во најавата? Сигурно сум дека има уште многу да се говори, но за самиот почеток е доволно. Па доволно, не е проблем. Како сте? Дали се чувствувате убаво и пријатно тука во нашето студио? Убаво е. Пријатно е. Баш ви благодарам. Баш ми е драго што е така, затоа што наредните 15 на 20 минути ги поминаме заедно во разговор за сето она што е поврзано со вас, со она што вие го правите и она што всушност е главниот повод да бидете денеска гостин во ние и вие, бидејќи пред се денеска сте во својство на писател, кој што е дојден да не покани на промоција на својот најнов роман со наслов «Сестра Касијана». Но, нели, ќе поразговарам и за некои други теми поврзани со вас, со вашето творечко искуство, но, ете, најпрво би сакала да позборуваме за манастирите во Македонија и монашкото секојдневие, кој што се ваш најголем предмет за интерес и истражување последниве 6 до 7 години. Така. Зошто е тоа така? Па, видете, сето почна пред 6-7 години, како што рековте. Јас во потрага по некоја специфична тема или не секојдневна тема за што обработуваат писателите во своите романи или раскази, случајно се најдов на манастирот Свети Јован во Слепче. Таму има монах кој е по потекло од Бабино, од каде што сум и јас по потекло. И така спадна идејата да се напиши роман со наслов «Последниот монах». Таков е, беше и работниот наслов, така и е насловот на романот «Последниот монах». Посетив подоста манастири, од тога се дружев со доста монаси во манастирите во Битолско околие, но и пошироко. Гледав како каков е нивниот живот, како работат, што работат, со цел да се долови што поверодостојна приказна за нивната работа. Така да, од повеќе монашки приказни составив еден роман, па јас се надевам дека најде на добар одзив кај читачката публика, а како што ми известуваат од Матица Македонска, навистина, интересот е? Да, така. Има доста интерес за тој роман. Интересот е голем, така. Ме прашате за? Другото за? Па да, од кога, нели, интересот за
за овие теми, едно вакво истражување на таа тема? Е, така посем, него само по себе си дојде приден, не случај, него наменен престој во Бигорски манастир, го посети манастирот Свети Ѓорги Победоносец во Рајчица и таму има овај таму се роди идејата заедно со мојот повозрасен пријател и писател Радован Пацветковски да продолжам со уште еден роман, но сега да се работи за монахиња, не за монах. Така. Сестра Касјана, ете, гледачите имаа можности да ја видат оваа книга која што ја донесовте во нашето студио. Во Матица да ќе можат сите оние кои што сакаат да си ја земат, да си ја прочитат. И веќе го споменам ова, веќе во понеделник договарам тема со гости кои што ќе говорат за сето тоа, колку македонците сакаат да читаат, да се направите нели една паралела некогаш и сега, колку родителите им читаат на своите дечиња, колку и постои се уште таа слика, нели, да родителите им читаат на децата пред спиење, па сега некако вие ме подсетивте да ви го кажам сето ова, затоа што директно и сте засегнати, нели, околу ова уметност и пишаниот збор. Факт е дека порано повеќе се читаше, да се разбериме. Времето си го направи своето, техниката си го направи своето. Редко кога ќе видите човек или помлад човек, да речеме, со книга в раце, иако настојуваат книгоиздавачките куќи да ја форсираат книгата, мислам дека не е доволно. Одзивот на читачката публика, кога се работи, пример, за промоција или за излез на нов роман, е, можам да речам, скромен. Доста скромен. То ви кажувам од искуство, затоа што и книгите не се бараат како што се бараа порано. Да. Така. Ќе видиме и во понеделник што луѓето кои што ќе бидат гости на оваа тема ќе кажат, така имаме можност да ги вклучиме и гледачите да видиме те како тие размислуваат и како гледаат на сето тоа. Инаку додека разговараме, колегите од режија може да ги пуштат и оние инсерти кои што веќе ги имаме подготвено за оваа тема, за да можат и гледачите малку повеќе да видат. Како човек кој посетил и престојувал во многу манастири во Македонија, кој е манастир вие би го издвоиле како можеби најпосебен според вас и зошто? Па видите, секој манастир си има своја убавина. Не би можеле да издвоите некој? Да, апсолутно. Мислам секој си има овај своја традиција, ете да речем, на обстојба низ времето. Меѓутоа јас сум врзан за манастирот Свети Јован Бигорски. Така. И сега во последно за манастирот во Рајчица. Тоа оттаму што секако собирав материјал за романот и морав да присуствувам речете го во манастирот, следејќи ги сите нивни канонски правила, тоа е споредувајќи ги црковните правила, така. Јас како ете непосредно еден човечки пристап да речам на согледување на животот на монасите се обидов да го опишам и во последниот монах, а и во сестра Касјана. Така. Веќе споменавме дека сте поврзани и со готвењето, затоа што имате нели завршено и два курсеви. Па и те би сакала малку повеќе за тоа да позборуваме, затоа што ние македонците сакаме да си готвиме, сакаме да си седнеме на трпеза, сакаме да си зборуваме на таа тема. Не пропуштаме да кажам и дека манастирската трпеза може би е една од най-вкусните. Кое е, нели, так, вашето мислење за тоа? Јас бев работен во армијата, и во поранешната, и во ова. Така да имав можност во два наврати да појдам на курс ете за готвачи. Мене ми интересираше, тоа искрено да ви кажам. Супер. Па добро, знаеме дека така, и најдобрите готвачи во светот се мажи. Тоа е општо познато. Како секој вистински маж, да, прав домаќин. Мора да знае во кој да се снајде. Да готви, е така. Велам, ме интересираше тоа, а додека бев присутен на манастирите, не испушта монасите и монахините да ме поканат на трпеза. Ти има два пати дневно трпеза, тоа е нивното јадење. Ми се чини дека тие два манастири се безмесни манастири. Значи, таму не се јади месо, ами све што не е од месо. Наискрено да ви кажам, храната која подготвуваат и монасите,
Вредните раце на монасите и монахините. Не може да се спореди со ниједна друга храна во... Навистина. Искрено ви кажувам, во најлуксузен ресторан. Знаете зошто? Затоа што храната си е подготуваат сами, мислам, одгледуваат, речете го, овоше и зеленчук сами, одгледуваат пчели, одгледуваат, мислам, сами го прават сиренито, сами го месат лебот. Тоа од почетокот на процесот на готвење, се сами си прават, сам. Супер. Тоа е еколошки чиста, или како сега познато, викат, органска храна. Органска, да. Ето така, органска храна, кој не пробал, овој не може да знае како изгледа тоа. Јас сум пробал и знам дека е навистина квалитетна и вкусна. Така. Кога веќе сме кај храната, што најдобро знаете да готвите? Јас подварок. Подварок? А, ако сте чули што е подварок. Да, и како не. И многу го сакам тоа така, јадење. Е, така. Убаво ме подсетив тоа дамна, не сум јадела. Сега е време за оставање зета. Да, епа зима, кога доаѓа. Е едно од најчестите. Ето така. Јадења кои што македонките знаат да го направат. Демирхисарска, сараевска или битолска кујна? Каде ги доживеавте најсилните и најдобрите вкусови? Апсолутно демирхисарската. Аха, добро. Апсолутно добро. Значи свое на своето. Чисто понеге. Не таму или... и најчисто и најродно, искрено да, так. Да си кажем. Така. Добро. Има на вистина фантастични рецепти од кои се и дел во Слепченскиот манастир. Нашата екипа често знае да отиде таму и да го сними сето тоа. Во една од вашите книги пишувате токму и за овој манастир. Ајде кажете ни малку повеќе за ова. Не е баш токму за тој манастир да пишувам. Добро или во тој... Меѓутоа, да, повеќе пати дел. Таму престојував. Целна обработка ми беше теренот на кој се наоѓа манастирот. Понатаму, како што би реков, работата на монахот, што работи, како се занимава, присуство на послушанијата или сите оние, овај, речете го, бдејања што се изведуваат во црквата и во монастирот, скоро бев на сите овај присутен, така да велам, црпев материјал за романот и зато таму поќе престоја. Поблиску ми е до Битола. Так. Ако ќе одев Бигорски, одев, значи, кога на ден, кога на два, кога на повеќе дена. Так. Добро, полека се приближуваме и до она што всушност е нели целта на сетова, на целова гостување. Тема со наслов Сестра Касијана. Онака како што е насловен и овој роман, промоцијата ќе биде на 2 ноември. Да, во Савотено. Ајде малце повеќе за Сестра Касијана. Мислам, ние си ја знаеме тука, но... Так. И за промоцијата. Видете, како што ви реков пред малку, аналогно, после последниот монах дојде, ете така, по наговор на мојот пријател Алан Пацветковски, да се напиши и роман за монахињата. Ми е посочи токму Сестра Касијана. И јас во првиот контакт со благослов на отец Партени, игумен на Бигорската монашка обител, почнав да собирам материјал и да го пишувам овај романот. Да бидам искрен, секој напишен збор сега, немојте буквално да ме сватите, меѓутоа многу се консултирав со монасите и со монахините да не нешто се сгреши, разбирате, сепак е тоа необична тема. Така. И јас ми се чини дека е раритет во македонската книжнина. Редок роман. Не најдов дека има друг роман овај кој пишува за монаси и за монахи. Има монографии за монаси и за монахи. Меѓутоа, како роман, романескно дело, нема. Не постои. Так. Сестра Касијана е една млада девојка. Јас се обидов да го доловам, да ги доловам низините два животи. Значи, онај животен од пред замонешувањето и после замонешувањето. Се работи за една девајка со исклучителен оперски глас кој ги надминал границите на Македонија. Интересна личност како стожерен лик за еден роман. И тука има овај дигресивни моменти каде што собирав материјали и се однесува и на други монахини. Одно да се разбериме, значи може да се пишува
Zamuna, sestra Kastijana je operska pevica. Međutom, može da se piše i Zamunakinja koja je profesor. Tako. Koja je najidov jedna monakinja palaglajderist. Aha. Ona tamo ima jedna monakinja. Može da se najdav nuhubovi prikazni vonisna vistina. Da. Ova celata prikazna, znači celata prikazna za sestra Kasijana, целата приказна може да се најдат скоро сите монахини. Така. Да се разбереме. Во одреден сегмент може да се најдат и да се пронајдат. Апсолутно, може да се пронајдат. Така. Предпоставувам дека тоа е една од причините зошто се одлучивте токму и за неа да пишувате, односно да пишувате книга токму за сестра Касијана, иако навистина за секој од нив може да се пишува и може да се напиша. Така. Книга. Јас спомнав пред малку дека сите мои дела, романи, па и разкази, се базират на опишување и животот на обичниот човек, што го бележа ова наше постојање, значи во овие 50 и наназад години, па некаде и за 100 години, и сум постојано во потрага по интересни теми. Значи да не се оние секојдневни овој банални теми. Да, малку поуникатни. Поуникатни. Така се работи пред то пишував овај за Прокоба, потоа за трите смртни пресуди на Павел Шатев, потоа дојде последниот монах, па сега сестра Касијана. И пошто се заветив самиот да напишам трилогија, и следниот роман веќе, пошто имам подоста материјал од манастирите, црквите и разговори со свештеници, веќе сте во подготовка. Да, така, за третиот роман. Значи, ова е еден придонес книгата кон нашата света вера, така и сите оние луѓе што се одлучиле да го посветат животот, молејќи се Господу и почитувајќи ги сите светци во кои и ние се молиме. Така. Тоа е една, реков пред малку, еден човечки пристап на нивниот живот. Така. Ето така. И на самиот крај да подсетиме уште еднаш кога и каде ќе се одржи промоцијата и дали секој може да дојде. Промоцијата ќе се одржи во книжарницата на Матица Македонска. Овде во Скопје на 2 ноември во 12 часот. Така, сите се добредојдени. Да, за книгата ќе говорат, ако тоа интересира, писателите Раде Силјан, Паскал Гилевски и Блаже Миневски. Тоа се веќе многу докажани имиња и тоа кажува многу, нели, за вредноста. Најверојатно. На ова што вие ќе ни го оставите во наследство и за генерациите кои што ни доаѓаат, и ви благодариме многу за тоа. Благодарам и јас. Исто така и за гостувањето. Ми беше чест и ми беше задоволство, па да се видиме повторно во некоја следна прилика со ново дело тука во нашето студио. Се надевам и уште еднаш благодарност до Канал 5 на поканата. Секако. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Драги мои, останете во продолжение со нас, бидејќи веднаш по рекламите се дружите со колешката Јелена и со незините гости и со незината тема. И ве продолжуваме понатаму со нашата емисија, т.е. продолжуваме со последниот дел од Ние и Вие, тоа е рубриката Јасно и гласно, каде што секако дебатираме за одредени теми, споделуваме одредени информации и телефонските линии ги отвараме за вас, почитувани гледачи, да можете вие да се јавите, дали да ни поставите некое прашање или пак можеби да споделите некое ваше лично искуство на одредена тема. А денеска имаме одлична тема, имаме и одлични соговорници, ќе зборуваме малку повеќе за бодибилдингот како начин на живот, ќе зборуваме и за тоа како е најлесно, ако постои некој таков начин за да се оформи, да го стегнеме нашето тело. Ние, посебно жените, имаме многу барања, им сме многу ригорозни кога станува збор за тоа како треба да изгледа едно идеално женско тело, но има решение за се. Исто така ќе зборуваме малку повеќе и за суплементите, колку ние повеќе ги употребуваме во последно време суплементите како резултат на брзиот начин на живот, зошто ни е потешко да излупиме можеби едно јаболко и да ги внесаме оние витамини од јаболкото, туку посегнуваме по некоја таблетка по витамин С, да кажем, и така натаму. Има многу интересни теми за разговор и баш ми е драго што моите гости се првпат, ако не се лажам, овде во Канал 5 телевизија, да, првпат се и премиерно овде во Јасно и гласно ќе зборуваме на сите оние прашања кои што ги
отворивме пред малку. Би сакала да го представам господинот Милан Глигоровски, кој што исто така е нели нормално прв пат овде во Канал 5, еден од најпознатите тренери и фитнес инструктори во Македонија и дипломиран тренер. Господине Милан, многу ми е драго. Ние вака се гледаме надвор од телевизијата, овде пред камерите прв пат. Добре дојдовте. Добре најдов. Се надевам дека ќе продолжиме со соработката. Секако, ќе продолжиме и во теретана, нели се договориме? Добре, дошле. Сега идеално време, мислам дека... Не, тоа е секогаш идеално време за правење тело. Секогаш. Иако ние велиме, ајде, летно време, нели за да влеземе во бикини, или пак зимно време премногу јадеме, па сме се поправиле, па да ослабиме малку. Телото од сега се почнува, па за до лето да се прави. Ете така, значи сега ако не ги натераме луѓето да влезат во теретана, нема кога. Васко Момучевски е мој сограѓанин, беровчанец, кој што исто така е прв пат овде и баш ми е драго што е заедно тука. Професионален бодибилдер, има толку многу награди позади него, толку многу надпреверување. Јас се чудам како ние порано не сме направиле оваа средба, но никогаш не е доцна. Васко, добре дојде. Добро ве најдов. Благодарам Јелена на поканата и на убавите зборови што ми ги упати. Да. Вака имаме доста интересни теми. Јас дури не знам од каде да започнам затоа што ние позборувавме малку и пред да започнеме со емисијата, но ајде со господинот Милан би сакала да почнам за тоа. Она најчесто прашање кое што го гледам и по форумите, посебно од жени доаѓа, не дека и мажите, ама јас дали дека ги пратам повеќе жените прашуваат каде се прави идеалното тело, во кујна или во теретана? Па да ви кажам искрено дека мора да се работи на во двата дела подеднакво, значи и во теретана и во кујна. Затоа што неизоставна врска мора да постои помеѓу здравиот начин на исхрана и вежбањето. Доколку правилно ги скомбинираме и двете работи, резултатите се неминовни, значи сигурно доаѓаат. Не може ниту само со вежбање да се постигне нешто, ако тоа не биде искомбинирано, реков, со соодветна исхрана, правилно дозирана и во текот на денот правилно распоредена. Да, затоа мислам дека и најдобро луѓето да се информираат кај стручни лица, затоа што кај почетниците, еве да кажам, може во главата буквално народски можам да кажам се прави каша попара, чекај сега што треба да доручкувам, сега после руче што, зошто, кога ориз, кога стек, нели оние се оние најчести храни кои што луѓето како се искомбинира тоа. Обично почетниците кои што работат, би кажал, на зголемување на мускулна маса, мисли дека може да јаде се и се што, колку сака повеќе, и тоа е добро. Ја би рекол дека тоа не е добро, затоа што треба да се знае кога утрински што се внесува во текот на денот, пред тренинг, после тренинг. Значи, тоа е една тема која што е, би кажал, бескрена и треба да се учи да се работи. Меѓутоа, треба и стручен човек кој што, реков, да се обрати за совет на соодветно стручно лице кое што знае тоа да ве упати и кое што ги докажало своите знаења. Да, токму така. Јас би сакала Васко да го прашам за тоа што предпоставувам дека кога бил мал не сакал да биде бодибилдер, како и секој нормално дете кој што сака да биде можеби фудбалер, можеби доктор. Дали Васко имал некои други замисли за себе? Што ќе биде кога ќе порасне? Па, видете, вака, оваа љубав спрема спортот, поточно спрема бодибилдингот, ја имам уште од мали нозе. Значи, баш сосема спротивно. Никогаш не сум сакал да бидам ниту фудбалер, ниту кошаркар, па ниту до ден денес. Значи, немам некоја спротивност и одбивност спрема овие спортови. Меѓутоа, не сум тој тип на човек што ме интересираат тие спортови. Значи, уште како мал, сакав индивидуални спортови, значи, бодибилдинг на прво место, спортови со борички вештини, од секогаш тоа ме интересирало и сум бил љубопитен околу тие спортови. Така, но порано ние кога бевме ние деца, тоа не беше толку распространето како што е сега. Например, ете, теретани немаше толку многу. Ние сме го гледале сето тоа по филмовите. Предпоставувам така и ти се родила љубовта спрема овој спорт. Па да, баш токму така. Значи, немаше теретани, немаше интернет, па да мрежи, да се информираме. Так. Да. Тоа беа тие акционни филмови што ме мотивирале секогаш на почетокот и што ми давале некоја желба да се вроди кај мене за еден ден кога ќе пораснам, да речам, так, да се занимавам со некој од тие спортови. Меѓутоа, бодибилдингот, значи, од секогаш е бил
значи, оно што секогаш ме привлекувало во животот од спортот. Така, значи, Васко ви е пример за, за дете кој што си посакало како мало да биде бодибилдер и денеска е бодибилдер професионален со многу награди, со многу признанија. Ева, ова се само дел од, од нив кој што имаме тука. Гледам дипломи. Васко, може ли да се сетиш на, на, на првото професионално твое представување? Па првиот бодибилдинг надпревар ми беше 2005 година, додека бев студент. Надпреварот беше државно првенство кое се одржа во Охрид, каде што го освоив првото место, значи, во моја категорија. Так. Значи, впечатоците беа неопишливи, значи, до ден денес, како и за секој надпревар што имам так посебни впечатоци. Меѓутоа, да речем, тој прв надпревар, тие први поминати искушенија, тие први диети, тие први јаки тренинзи, значи, тоа е некој период, момент, сепак, кој нели не се заборава. Најчесто ради љубопитност, не знаеш ни што треба да поминеш сега, утре што ме чека, па задутре каков тренинг ме чека, па како ќе излегнам јас на бина, да речеме, да позирам само со купаки. Значи, сето тоа е непознатото. Ама ги помина тие првите фази, па, почетните да фази, сега немаш гајле. Не, не, тоа се, ни, ни тогаш да не речам, не биле некои бариери. Так. Но сепак, дека може би било прв пат, да, па дали ќе се снајдам, дали нема да се снајдам. Тремата е секогаш присутна. Значи, до ден денес, значи, кога излегуваш на бина, значи, имаш позитивна трема, значи, мораш да пазиш, да се сконцентрираш на позирање, на сите тие работи и тоа е. Така. Господине Миле, вие не знам колку бодибилдери ви поминале без рака, преку рака, можам така да кажам, нели? Вие имате искуство со можеби најпознатите во Македонија. 35 години искуство во фитнесот и во бодибилдингот, па да не ги спомнуваме, да не се навреди некој од имињата кои што нема да ги спомнам, меѓутоа по повеќето грото од бодибилдерите низ Македонија на ваков или на онаков начин поминале низ фитнес клубот Атлета, так, и јас сум помагал во нивното напредување. Дел од тие тоа го признаваат и понатаму сме пријатели, некои после определено време стануваат најголеми, образени, така е, најголеми, меѓутоа тоа мене не ме погаѓа, верувајте, затоа што ги знам квалитетите, колку сум им пружил на луѓето можност за да се докажат во светот на бодибилдингот. Така, па и 35 години не са воопшто малку. Верувам дека и вашите почетоци биле слични горе-доле и вие сте имале соништа и желби Васко, да бидете. Исто како Васко, до душа, јас сум лутал по спортовите, ага, меѓутоа, од секогаш сум сакал да се докажам во индивидуалните спортови. А, така. Сум тренирал и футбол, и кошарка, и ракомет, бе всестран спортиста, додека живе се уште во Прилеп. Меѓутоа, после се најдов себе си прво во каратето, 9 години, за да после во фитнесот и бодибилдингот, отко се вратив од војска, веќе се префрлив и исклучиво го работев само тоа. А сите оние бодибилдери кои што биле, например, кај нас во емисија, сите кажуваат дека тоа е посебен начин на живот и тука има многу вложување, многу откажување и многу големи жртви. Васко, ја знам дека ти си изморен сега од сите оние тренинзи кои што си ги имал, од сите надпреварувања, што верувам дека е нормално, затоа што тоа се месеци и месеци на нас за труд, така? Па, за видите, исхрана, што за сон, што за, не знам, целиот лайфстайл, целиот животен стил се минува тука. Видете вака, значи, бодибилдингот, како што реков пред малку, е индивидуален, значи изолиран спорт. Доколку се занимавате со бодибилдинг рекреативно за своја душа, во ред. Значи, можете да одите во теретана, можете да си допуштите работи. Меѓутоа, доколку се занимавате или сакате да се занимавате професионално, да се спремате за надпревари, најпрво треба да бидете спремни тука во главата. Значи, треба психички, ментално да бидете подготвени. Зошто? Исцрпувачките тренинзи е се само еден дел од целата, да речам, траса, рутина која што треба да ја поминете. Она што е многу битно се тие ригорозни, стрикни диети. Так. Односно, треба да знаете точно во колку часот што треба да јадете, колку треба грама да изедете, колку треба грама протеин, јаглено хидрати да внесете. Так. Значи, нема она типично излегување на вечер, шетање. Так. Мора да знаете точно вечер во колку да си легнете. За наредниот тренинг да имате сила, значи, и да бидете спремни да ги издржите сите тие тренинзи.
Така. Господине Миле, вие освен што... Само сте... да го надополнам, Васко е скролнен, не сака да кажи дека сега во завршните припреми, дори 4 пати дневно се тренира, станува сабајле рано, во ниједно време би рекол, во 5, во 6 часот сабајле, еден час кардио тренинг, потоа продолжува да поспие уште малце, па оброците следуваат, да не ги редиме кој све и како, да. Па доаѓа на првиот тренинг во атлета, некаде околу 12 до 1 часот, тука се доаѓа на тренинг, па повторно јадење, прехрана, сето комбинација, попладне уште еден тренинг и последниот кардио тренинг е веќе веднаш после самиот тренинг во фитнес клубот. Значи, верувајте дека такво темпо е само за луѓе со цврст карактер и волја, кои што можат тоа да го издржат, бидејќи голем дел се откажуваат. Па, знаете, чекај, може ли само ова? Ми се случувало мене. Так. Значи, да повеќето и женските, може ли само ова да го каснам, млачко? Може ли само пица? Може ли само ова? Верувајте, мора да се придржувате ригорозно, доколку сакате врвни резултати, се разбира, доколку сакате само да се прошетате на некоје надпреварување, може све да се јаде, ке излезиш на надпревар, меѓутоа резултатите нема да бидат така врвни. Така, и после некој нека ми каже дека, кој ќе ги слушнам те изговори, ладно ми обично зимно време, не можам, ова ме мрзи, она ме мрзи. Ако се сака, се може, 4 пати можете да идете на тренинг, ич како ништо, ете Васко тоа го прави. Не, во вон сезона, да не ги плашим, не, во вон сезона тоа не е така. А, добро. Не е така, меѓутоа ова се завршните, не е толку страшно, ова се завршните припреми и сега, за недела дена, ќе спомниме дека одиме на светското првенство. Така. И тоа се веќе ја брусиме формата. Така, така. Пред да стигнеме до тоа, сакам да се надоврзам на оно кој што го кажа Васко. Вие, освен што сте тренер, вие сте и психолог. Мора да бидете и психолог, не само на Васко. Ете, сте поминале многу други. Колку е важно да го одржите човекот во здрава психичка форма? Значи, тоа психологијата изучувавме на факултетот за физичка култура. Морам да ја поздравам затоа што влюбов ми внесе и професорката Ленче кон таа наука и мора, значи, еден добар фитнес тренер или општо, било каков тренер, мора да биде и добар психолог. Значи, чести се тие моментите кога едноставно ви пукнува филмот и не сакате веќе, се најдувате на крстопат. Зошто јас ова го правам? Дали треба да продолжам? Вреди. Што се, така, што се поентите? Верувате, истите тие моменти ги имав јас, бидејќи јас бев надпреварувач. Се ова далечна некаде така, 93-та, 95-та, така е. Друго е, на некој човек кој што го поминал тој пат, го изодел, и во тие моменти многу е битно да му се пружи поддршка, едноставно да го потурнеме малце надпреварувачот нанапред, да му кажеме дека може, ајде, издржи уште малку, еве, уште 2 недели, уште 3 недели, добар си, ке ги спозира, ке видите дека стварно он е добар. Затоа што, верувате, кога не внесувате доволно јаглени хидрати, мозокот не функционира како што треба, так. И тогаш се јавуваат овие мисли на... Па дали сум добар, дали можам? Да, несигурност. И сам со себе си се преслушуваш, бидејќи ако гледаме од финансиски аспект, ова воопшто не е исплатен спорт, за разлика од, да кажем, јас сум кажал многу пати, на луѓето нешто мисли да заработи од ова, нека оди, нека тренира кошарка, фудбал, ракомет, ама во бодибилдингот од финансиски аспект нема да може да му се врати. Меѓутоа, личното задоволство, кога Васе ќе застани на бина, и кога ќе победи и гледате дека 1500-2000 души ви аплаудираат, е тоа е нешто што е ненадоместливо, нема цена. Така, да. Може ли да ве прашам кој ги учи бодибилдерите да позираат? Васко, ајде. Тоа ми од секогаш ми интересирало мене како човек. Како тоа се застануваш, како треба да позираш? Па за другите не знам, не можам да кажам, меѓутоа мене ме учи мојот тренер, значи. Аха. После секој изработен тренинг, значи имаме 15 до пола час позирање, значи, она, сите задолжителни пози, па Васко стегни ова, па не заборавај ова, па стално се учиме на грешки, на повторување, пошто нели човекот учи додека е жив. И, значи, и кога застанете на бина, мора да го учите мозокот и да мислите на вистина, значи, се што стегате и дали сте ја направили вистинската поза како што треба.
Ja, да се надополнам, јас сум и меѓународен судија, така да точно знам што треба да се прави во самата бина, на самата бина, за да можете во очите на судиите да оставите впечаток. Бидејќи, верувајте, кога излезат во линија 40 или 45 надпреварувачи на светско првенство, ако тој не е активен, ние знаеме точно што подразбираме активен, да позира лесно, да се покажува, да биде цело време активен. Ако тоа не го прави, значи не може да ви остави внимание, впечаток. Затоа што 40 луѓе, само 5, односно 6 влегуваат во финале, многу е тешко тоа да се направи. Треба наистина да импресионирате за тоа што го правите. Така е. Значи, тоа треба да го прикажеш. Джабе ти е, ти може да си врвно добар, да си се спремил. Ако тоа не го презентираш, тогаш сме ја промашили работата. Значи, позирањето те како е многу важно. Изворено важна работа е позирањето. Значи, ви кажав, ако тоа ти ги имаш сите мускули, а не знаеш да ги прикажеш на бина, тоа е. И во бодибилдингот е карактеристично што тоа позирање се прави со соодветна музика, па треба да се прати и ритамот, така да тоа е малце специфична работа, а ние се обидуваме, јас верувајте, и музиката ми беше и преокупација и во животов, музичко, школу и така натаму, така да тоа едноставно некој го има или го нема. Меѓутоа се учи, нема нешто што не се учи и може да се презентира. Еве, јас овие работи не сум ги знаела, сега ги учам. Голем дел од гледачите и голем дел од гледачите, да, ние мислиме бодибилдерај се, ќе излезе ова, ќе направи она, ќе направи, всушност не е тоа така, све се има свој прописи како треба и што и бојата влијае, и изборот на соодветни купаки, односно како за позирање. Значи се тоа многу битни моменти, тен, кожа, боја, доколку има бубулици, тогаш и тоа негативно се пенализира. Значи, има многу, многу специфично е ова самото судење, меѓутоа не би сакал да ги замарам гледачите со вакви детали кои што ги интересира. И секој мускулчен или треба да се види. Ние не сме ни свесни вака колку многу мускули имаме ние на нашето тело и каде се имаме мускули. Така, од кога исто како јас се смеам кабинет по биологија Атлас, излегуваш самиот и го презентираш тоа тело и ќе видиш некои мускули кој што не си ги ни знал, вас е во таква форма да сега мислам дека една од најдобрите форми на сите надпреварувачи кои што се појавиле во Македонија и очекувам дека ќе има добри резултати. Вау! Јас не очекувам, јас веќе знам дека Васе ќе направи нешто, тоа сум сигурна со оглед на тоа што му ги знам горе-доле, не сите успесите од минатото. Васко, ајде сега малку да позборуваме за овие работи кои што ги имаме тука, тоа е за пехарите, за медалите, за дипломите. Може да почнеме ето од последните некои надпреварувања каде што си бил. Да, па ова се само, значи ова се дел од медалите и пехарите, значи што ги имам здобиено во месец октомври. Така. Значи на 6 октомври најправен во спортската сала Расадник се одржа државното првенство во бодибилдинг во Македонија, каде што победив, односно земав прво место во категорија до 90 килограми и воедно после станав апсолутен шампион на Македонија за 2019 година. Ова е пехарот и статуетката, плюс дипломите. Недела дена подоцна на 13 октомври во ВИП арената Борис Трајковски во Скопје се одржа повторпат меѓународен надпревар Diamond Cup во бодибилдинг, каде што имаше над 25 земји учеснички од земји надпреварувачи, над 165 надпреварувачи. 165 надпреварувачи, да. Морам да кажам дека во одлична конкуренција, значи го освоив првото место исто така. Так. Во категорија до 90 килограми. Ова е, значи, Diamond купот наградите, што беа. И сега, значи, ми останува за недела дена, како што рече мојот тренер Милан, светското правенство во Обединети Арабски Емирати, кој ќе се одржи наредната сабота, значи. Дали Васе ќе биде единствен представник од Македонија таму? Да, јас сум единствен представник од нашата држава што ќе оди на тоа првенство. Така, господине Миле, се спремаме како што треба, така? Ние сме спремни. Ние сме спремни, и утре да е надпреварот, ние сме спремни да настапиме, кажав,
дека сега ја подесуваме категоријата, очекуваме дека ќе ја промениме, нема до 90, так, него да се слеземе уште малку и да излеземе во категорија до 85 килограми. Меѓутоа, тоа се еве пратат веќе нашите гледачи, дел од снимките на нашето државно првенство и ќе видат каква е формата на Васе. Сега сме во уште подобра форма. Значи, мора да се знае и се оди чекор по чекор. Значи, тука е 93 килограми. На Даймонд Купот Васе излезе со 88 килограми, а сега очекуваме со 85 килограми да излеземе на светското првенство. А вака, додека еве Васе зборуваше и вие кажувате многу учесници од многу земји, имате ли чувство дека кај нас тоа некако не се популаризира многу како другите спортови? Ете, прв пат некој ќе слушна дека пред недела, пред две недели имало не знам колку земји учеснички во Македонија надпревар по бодибилдинг. Така. Јас сум член на управниот одбор на Бодибилдинг Фитнес Федерацијата на Македонија. Помошта која што ја добиваме од државата е, верувајте, многу мала, минимална. И ова е спорт кој што не е олимписки, меѓутоа, спорт во кој што сме донесле изворедни резултати. Так. Имаме светски, имаме европски шампиони, имаме луѓе кои што победиле на Арнолд Класик, тоа е едно од врвно светско надпреварување, имаме и професионалци, меѓутоа, помошта не е соодветна. Значи, так, се снајдуваме самите како знаеме и умееме. Работиме на таа популаризација. Многу луѓе има кои што вежбаат фитнес и бодибилдинг, меѓутоа, за да се биде па и добар надпреварувач, сами слушнавте дека тоа е тешко. Значи, сите знаат да седнат од публика и да коментираат, така, меѓутоа, знаете, јас кажувам, само на бина е тој што може да го покажи својот квалитет. Тука е местото каде што може да се, ама јас сум подобар, абе, најдобар е само оној кој што застанал на бина, кој што победил, добил медаљата и тоа е тоа. Така, и други коментари не ме интересираат. Меѓутоа, се плашат луѓето, сакаат, знаете, и суетата е кај нас. Сите сакаат да бидат први, а само еден може да победи. Так. Сите останати може да бидат втори или трет. Спортскиот дух треба да биде во секого вграден. Сега не може да се биде шампион. Така е, да. А јас би сакала да си ги покорам и нашите гледачи, затоа што, како што каже господинот Миле на почетокот, може би и сега, не може би, току сигурно е сега моментот кога треба вие да влезете во теретана и да почнете да работите на вашето тело, иако никогаш не е доцна, нели? Ама сега некако зимскиот период, а може би не сме толку многу активни, повеќе сме дома, физичките активности ни се понастрана, храната, нели, зимскиот период не се менува, малку е покалорична. Кога имате повеќе луѓе во теретана, летен период или зимски период? Не, во летниот период луѓе тоа ги избегаваат теретаните затоа што седна одмори, чекај, сега ми е топло, сега ми е жешко, изговори, сега ми е пак вака, имаме изговори безброј. А само ние кои што се редовни и се фанатици, би кажал, за љубеници едноставно, така, во овој не е само спорт, значи фитнесот, тоа е веќе стил на живење, само тие вежбаат без пауза преку цела година. Меѓутоа, другото е кампањски. Еве, од септември, октомври, чекај се, се уште е топло времево. Сега почнуваат веќе да пристигнуваат повеќе во теретаната и се трудиме да им помогнеме да го остварат она кое што го сакат. Не се сите дојдени за да се надпреваруваат. Така е. Женските пред се сакат да ја подобрат својата фигура, својот изглед, бидејќи самите хормони кај жените го диктираат тоа да доаѓаат до таложење на масти во тој дел околу задникот, околу бутините и долниот дел на стомакот. И ние сме тука да им помогнеме да тоа го отстранат, односно да почнат да ја формираат фигурата, бидејќи верувате дека сум имал ова сега една мала шега, една вика, доаѓаат две жени по возрастни, ми вика, слушај, за две недели одиме на одмор. Дај сега да направиме што може. И јас на шега им реков, тогаш е покојни хирургот Мишковски, пластичар, тој може да ме среди за две недели. Да. Инаку, верувајте дека за две недели е стварно невозможно. Така, така да треба во подолг период, рачунајте дека неколку месеци се потребни. Првите резултати се видливи веднаш. Меѓутоа, за да го постигнете она што го сакате, треба подолг период. Да, подолго време. Како е вашето мислење на онаа тема? Посебно, ете, жените, гледам, посегнуваат по разни шейкови, најразлични брзи диети, најразлични, не знам, апчиња, она...
ако може да ослабам до утре, буквално народно така кажано. Гледам дека тоа некако и многу маркетинг им се става на тие работи. Брзо слабење, за една недела ќе изгубите 5 килограми. Не знам значи, како и да тие работи. Такви диети, јас најчесто се смеам кога ги гледам. Не сакам ова значи, да звучи лошо во поглед значи, на маркетингот кој што го прават разноразни компании. Меѓутоа, што год да се прави, треба да се прави на подолг период. Бидејќи сето она што се прави за многу краток период, предизвикува така наречен јо-јо ефект. Значи сега ги симнуваш тие, например, 5 килограми идат. И тоа ми се случува. Значи сега постојано беше пред свадба, девојче иди се спрема, стварно е спремитме на свадба да изгледа многу убаво, топ, меѓутоа таа си вложи трудот, беше неизин. И сега проблем пред тоа што веќе после свадба може е зафатена, не се знае, не доаѓа повеќе. Значи, треба тоа тело што сме го направиле да продолжиме и да го одржуваме. Да, значи, едно од поголемите грешки кои што ги прават луѓето, ќе стигнам до идеалната тежина и после готово. И после батали го и одма се враќа. И дури може да бидеш уште подебел од она на која што си почнал. Не е само дебели, има и послаби кои што се слаби кои што треба обратно да качат мускулна маза. Значи, верувајте на подолг период. Јас не сум против, значи да се разбериме користењето на разноразни препарати. Тука се кога зборуваме суплементација, значи додатоци на исхраната. Исхраната е основата, а ние само користиме додатоци кои што ни помагаат за да го постигнеме бараниот резултат. Без разлика дали се тоа витамини, протеини, креатин, глутамин и така натаму. Тие се многу препарати постојат, кои што правилно, ако се издозираат и земат, можат да помогнат. Помогнат, да. Една од и она за која што сакав да зборуваме, ете, сега помладата генерација, она која што е активна, ќе се согласи со мене кога ќе влеземе во оние продавници каде што има суплементација. И сега имаш ти милион препарати, порано немало такво, еве глутамин, ваков витамин, L-карнитин, не знам што, има толку многу работи што просто човекот се збунува и не знае што е точно најдобро за него. Каде е суплементацијата? Мене многу ми се допаѓа тоа кажавте. Додаток во исхраната. Тоа не е, тоа е исхрана. Така е. Значи, не е тоа да се оставиш ти на тоа. Ти јади си тоа што треба да го јадеш и плюс ти е она кој што ќе конзумираш, дали се протеини или што и да е. Иве, јас ако можам да го надополнам. Тренерот, значи, преку текот на целата година, користам суплементација без разлика, значи дали сум во период на подготовки, дали не сум период на подготовки, без разлика дали работам период на маса или дефиниција, значи ги користам јас лично производите од The Stronger Shop. После секој тренинг, преска шо разговаравме, значи вежбам 4 пати дневно да речеме. Замислете доколку после секој тренинг јас ако лично не користам суплементација, го завршувам тренингот, па доправа да треба да се пресобликувам, да одам дома, да јадам. Значи, сигурно ќе ми потребе, ќе ми биде потребно саат време, так, додека да го внесам првиот оброк. Откога ќе го внесам првиот оброк, значи, после пола час до час, истиот почнува да се вари храната, значи, и дури потоа, потребните хранливи состојки доаѓаат до мускулот или до истрошениот дел од телото кој што сум го работел. Со помош на целата таа суплементација, јас веднаш после завршување на тренингот, уште додека сум во теретана, го зимам без разлика дали е протеин или некој друг додаток, BCA, суплементација, BCA, и директно го внесувам. Зошто? Бидејќи мускулот, додека бил, додека сум го вежбал, он е за време, односно, он е под стрес. Значи, истрошен е, да, измалтретиран, да. Директно со внесување на протеински шејк, значи јас му овозможувам негова, да не речам на еден начин, регенерација, да, и одма внесување на сите потребни хранливи материи директно во мускулот. Значи, после секој тренинг, ако не внесувам додатна суплементација, би немал, значи, резултат како што го имам сега. Без разлика дали станува збор за личност, како што рече мојот тренер, кој што сака да ја зголеми својата мускулна маса, дали станува личност која што сака да ја намали, односно да ослабне, со исхраната, значи, можете да го направите тоа, според мене, до одреден степен. Така. Готово. Доколку сакате, значи, да имате повеќе резултати, значи, пожелно е, значи, јас им препорачувам, значи, порано имаше
како табу тема беше тоа, суплементација, протеини, што се тоа, тоа е штетно. А сега гледам сите ги користат. Па сите ги користат. Нема спорт во кој што не се. Да, ама и оние продавници веќе ги има на секој чекор. Па, почнете... Протеини можеш да си купиш кога сакаш. Да. Па почнете од тоа дека протеините ги има во аптеките. Да. Значи одиш во аптека, во било која аптека, 90% во секоја аптека има протеин да си купиш BCA или глутамин или некој друг додаток. Так. Или некој друг суплемент, значи под суплемент не подразбираме само протеини, витамини, да речем, и BCA, глутамин. Значи, можеш да купиш глукозамин, значи, секоја состојка, например, што ти е потребна за мускули, за коски, за раскавци на телото, за се. Така да. И баш оно кое што го кажав на самиот почеток, некако и брзото темпо на живење им наметна и на луѓето кои што не мора да вежбаат. Еве, буквално земете го витаминот С. Имаш витамин С во аптека, не или се купуваш за 5 денари колку и да, и ти го земаш тоа витаминче С, тебе ти немаш време да јадеш јаболки, да јадеш лимони, да јадеш портокали. Се ти е на дофат тука веќе, се имаш одма И тука е многу битно, одма. И тука е многу битно кога одите во продавниците, да луѓето кои што ги продаваат тие продукти се едуцирани и обучени и да знаат да ве насочат соодветно на она што ви треба. Значи, не без врска само да те натовари со разноразни... Да купиш нешто. Така, колку за да купиш. Меѓутоа, точно, значи, вие треба да дојдите и да кажете што имате потреба, а продавачот, односно, не е битно, човекот кој што е таму задолжен, да ве упати како да го направите тоа и со кој суплемент. Така, и посебно е, еве, например, за што и да е, или за протеин, за елкарнитин, за што и да е. Так. Мора точно да вие знаете како се тоа користи, затоа што тоа може да има и многу опасен ефект по здравијето. Ако вие нешто сте слушнале, па не сте разбрале, јајде се. Точно, најчесто претеруваат со приворкаутот, или да бидеме на македонски, пред тренинг, така, средства кои што се користат, кои што содржат кофеин, таурин и доколку се претера со тие препарати, а тоа се психостимулатори, доколку се претера, тогаш наместо да направиме ефект на сила, енергија, може да дојде до зголемување на притисокот и до несакани последици. Се разбира, треба да се користи точно онака како што е припишано на самиот препарат. Така да, затоа е најубаво да си прашате. Што ви интересира да си прашате? И да не веруваме секогаш на уни информации на интернет. Јас тоа често го зборам, затоа што на интернет на има... Да пишу. Што сакате да најдете? Секогаш треба нели стручно лице. Предпоставам дека и ве сите оние кои што доаѓа да вежбат кај нас без кај вас без разлика мажи, жени. Најпрво ви го кажуваат проблемот кој што го имаат. Така е. Сакам да ослабам, и ве, ми свадба правам, да се често стегнам. Пати се шегувам. Јас YouTube инструктор има постојано. Колку сакаш? Значи, тој гледа, прочитал нешто, гледал, недовидел како треба, што треба. Па јас се обидувам на сите што ќе дојдат да ги упатам во тренингот како се прави тоа и гледам ако тој го прифаќа тоа, сака, има некој едноставно не сака. Јас знам, во ред, добро, извини што ти помогнав. Да. И Терај. Се тргам на страна, едноставно гледам дека човекот не прифаќа, а повеќето од луѓето ги прифаќаат советите. Така да, и треба да ги прифаќаат. Јас само ако може да се надополнам, кога веќе зборуваме за исхрана и суплементација, во интерес на гледачите, значи на оние што се сепак заинтересирани за вежбата и да ги користат овие работи, секогаш исхраната е на прво место. Значи, никогаш, без разлика за како вид на суплементација станува збор, дали за протеини, дали за некој друг, треба да биде на прво место. Не. Значи, оброкот преку исхрана ни е секогаш на прво место, а ова, второто, значи, суплементацијата ни е на второ место. Значи, секогаш треба да. Значи, секогаш тоа треба да биде избалансирано. Например, ако имаме на едната маса ставено суплементија, на другата оброк, и ако треба да бираме што треба да јадеме, или што треба да пиеме, секако аз би се одлучил прво за оброкот, а после тоа, да речеме саат, време, 2 часа или зависи колку, го консумирам суплементот или никогаш, значи, не треба да го замениме оброкот со суплементацијата. И уште нешто во интерес исто така на гледачите, значи, порано имаше само протеин, се продаваше, сега имаме широк спектар, односно широка палета на секаков вид на суплементација.
Најчесто има и млади вежбачи кои посегнуваат, значи, да користат таков вид на суплементација, значи, без доволно да се информираат што им треба. Како што рече преска мојот тренер, треба да знаете што треба да конзумирате пред тренинг, што можете да конзумирате за време на тренинг, што треба да конзумирате после тренинг, што можете да конзумирате навечер додека спиете. Значи, само да спомнам дека имаме повеќе типови на протеини, значи имаме веј протеин, имаме изолат, имаме казин, значи имаме различни концентрат, имаме различни видови на протеини. Секој протеин си има, протеинот е корисен, значи секој од тие протеини кои да го пиете, меѓутоа секој протеин си има свои карактеристики и има некои предности во однос на другиот, тоа кога треба да се употребува, како треба да се употребува. За сето тоа сепак е потребно стручно лице, кое што навистина ќе ви упати во вашиот вистински избор, оно што ви е потребно. Така, не е само да купам протеин, затоа што сум слушнала дека протеинот треба да го земам после, баш вежбање. Е, баш така. А што всушност и каков е протеин, појма немам, ама ајде, така сум слушнала и така треба. Затоа велам да, дека треба да се информирате кај вистинските лица, да ги добиете вистинските информации за она кое што сакате да го направите. Васко, еве гледам дека имам уште некои се 3-4 минутки пред самиот крај, да те прашам уште еднаш како ти се чувствуваш, еве, за недела дена треба да заминеш во Дубај, така? Да, или? Да. Кога е датата, беше точно? Значи, на 9 ноември е такмичењето, на 6 се трга од тука. Така. Значи, тоа е градче до Дубај, каде што ќе се одржи светското првенство. Па видете како се осекам. Адреналинот е се на повисоко ниво, со оглед на тоа дека тоа е мое прво искуство на светско такво такмичење, да се надпреварувам. Пак, како што реков на почетокот на емисијата, онаа мала љубопитност, сега како ќе биде таму, што ќе биде. Меѓутоа, од друга страна, искрено морам да признаам дека сум малку психички порастеретен ради ова. Значи, ради овој огромен успех што успеав да го постигнам во изминатиот месец дена период. Моите припреми траат од месец март, започнаа од месец март за овие три такмичења. До сега 2 надпревари, 2 први места. Се надевам дека на 9 ноември ќе ја представам нашата држава во најдобро светло. Самата помисла дека веќе овој ми е втор месец, односно цели 2 месеца тренирам по 6 до 7 часа дневно. Како да ви кажам, од една страна едва чекам да одам да го направам, да го постигнам тоа од желба и љубов, а од друга страна чекам да помине за малку да се одморам, зашто верувате, 5-6 месеци јадам само печена риба, која што е задолжена мајка ми, ја поздравувам. Печен стек и варена риба, варен стек, тоа е само семење, вака, така, значи... Јоди во Берово, диши чист воздух. Да. Тоа е, предпоставувам, Миле, тоа е многу важно. Ја морам воздух, да го пофалам вас, бидејќи домашната, верувате ние предходно, кога почнавме да се припремаме за овие надпревари, целта беше да се победи на државно и да се победи на Даймонд Купот, ние целта ја остваривме, а сега ова ќе биде само плюс на светското, бидејќи верувате конкуренцијата е голема, меѓутоа Васе се наоѓа во изворедна форма и очекувам дека ќе има стварно добар резултат. Очекувам финале, а понатаму што даде Господ. Да, па ајде после кога ќе се вратите повторно да ни дојдете да видиме што сте направиле. Здрави Боже. Прво Васко да се наспие. Ако може, кој ќе заврши се да се наспие човеков, па после ќе се договориме за термин. Јас ви благодарам многу, гледам дека немаме повеќе време, многу ми е драго што дојдовте, вака што свечено ќе ти испратиме за Дубај и ти посакувам многу успех и се надам дека почесто ќе се гледаме и со тебе и со вас, господине Миле, затоа што оваа тема е секогаш актуелна, нели темата за здравието и за нашето тело. Ние често викаме нутриционисти, но и тренерите може треба да ги вклучиме малку повеќе. Та се разбира дека треба. Можеме да се вклучиме. Без добар тренер, значи ништо не правиме, нема резултат. Успех. Така, ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Вас е многу честитки за се ова што си го направил до сега. Јас сум сигурна дека ќе имаш одличен резултат во Дубај. Ние ќе се видиме нели и позади камерите. Но се надевам, ти посакувам многу успех, пред се многу здравје, многу одмор. И после понатака, нели, кај што е Господ, никој не е како викаат. Така, Елена, благодарам на убавите зборови уште еднаш.
Така, господине Милев, благодарам и на вас за сите информации кои што ги споделите. Благодарам на поканата, се надевам ке продолжат нашите соработки. Да, секако. Почитувани гледачи, ви благодарам и на вас за целото внимание со кое што не следавте. Останете на програмата на Канал 5 телевизија. Ние се гледаме повторно во понеделник, а што ќе гледате во понеделничкото издание на Ние и вие, имаме форшпан кој што ќе врти неколку дена. Поздрав се на љубаво.